Poštovani gosti, dobro večer, dobri gledavte. Osobena česte, taj pozdrav od imeto na naše odniče, od imeto na ljubovta, od imeto na razobrajnjeto, od imeto na tatkovinata, patriotizmot, sakajnjeto pod svojata zemlja. Posebna česte da vidimo ovde večera zajedno, to je delo na Gospod Bog, to je delo na našite predci. Tuka sme, onda kako što bi rekao naš dragi cenjen pisatel Niče Zimovski, bijeći taka je predodredeno od sobinata, da bideme zajedno stoteni sekovar za Makedonije. Imam čest da go najavam Niče Zimovski. Благодарам за директорот на училиште што те го оцелчев, Трајче Карајовски. Благодарам за организаторот, исто Славица Ристеска. Благодарам до вас кој одвоите време за беше време заедно. Ви поделивме обележници на кои ќе пишувате текст кој ќе ви биде издиктиран. Многу е важно да че секој внимателно да запише она што ќе биде кажано. Тоа ви е исто како да сте прочитале скоро сите книги, она што го кажуваме. Значи, ја вадиме суштината од книгите и го запишуваме токму тоа. За да може да, да добиете се што ќе посакате, да добиете одговор на сите прашања и да го решите секој проблем за да го решите. На предлогу, на стари начин. Имате пикаца на кој има пластика на врвот, извадете ја само затоа што нема да ви пишува, доколку не извадите, извадете ја само. Нежно се лопни, се вади, да не дојде до забуна, некој да мисли да не пишува. Како? Значи, на бележниците имате текст кој со самото читање ви е подигнува енергијата. Ово е ваш личен бележник, што го добивате. Значи, кога сакате да го дадете некој, ќе го дадете да препише и повторно нека ви го врати. Затоа што е на некој начин како ваше свето писмо. Се она што ќе запишете, треба да се го примените во вашето живот. Може да го дадете било кому, но нека ви го врати повторно. Секоја школа ќе треба она што е наде се, што ќе го издиктира, да го прочитате, предходно потрошете 30 на секунди, прочитате го она што го пишува на бележникот од предната и од задната страна. Значи напред има книгите и две. По патот на среќата ќе се чувате во мигот, кога вие ќе донесете во мигот. Колку долго ќе патувате во мигот, ќе зависи само од вас само. Во мигот, кога ќе осознаете дека среќата е патот, тогаш каде сте и да сте на планетава, вие сте во истинското место, во истинското време. Исто како што сте вие во мигот. Секој може само да на научи да ги реализира своите најискрени желби, копнежи и соништи. На задната страна ми пише, ова е многу битно. Најголемата препрека за да се случи голема позитивна промена во вашиот живот сте само вие и никој друг. Некој по патот на животот ќе се разбуди денес, затоа сте и овде запомнени. Некој по 5, некој може би по 10 години, а некој никогаш. Ти разбуди се денес и не дозволувај заспан да го живееш животот, бидејќи награда за животот е живот заспан да живееш. Ключото тајната врата на твојата душа која се сад, се отвара само подмајна. Е само во твоја собственост. Секој на своите рамена го носи најсовршениот компјутер кој има неограничени можности, но само оние кои ќе научат да управуваат со него, ќе откријат тајната за да добијат се што ќе посакат, а тоа животот ќе им стане волшебство, во кое ќе живеат секој миг, не пропуштајќи ништо на случајност. Самосвесноста е првиот чекор за да се започне со решавање на сите проблеми. Денеска ти се пронајде себе си. Биди што сакаш и ќе бидеш што сакаш. Најважното. Значи, она што вие сакате, тоа ќе биде. Токму тоа сакам да го научам решава на многу едноставен начин да го искористите. Како што ви кажа, значи, секогаш кој ќе отворите бележникот, најпрво прочитете ја предната и задната страна. Каква е да имате ниска вибрација, да бидете во депресија, веднаш енергијата ќе биде. Биде повигната на повисоко ниво.
Причаме ќе бидеме заедно отприлико около час и пол два. За сето тоа време ќе се случуваат чуда на планетата. Меѓу тие чуда се еден природен феномен кој е многу нормален. Секоја секунда 5 до 7 луѓе ќе го напуштаат овој свет, оваа планета, 5 до 7 души, уште толку нови ќе доаѓаат на оваа планета. Значи, отприлика за еден час 25.000 луѓе ќе напуштат планетата и уште толку ќе дојдат на оваа планета. Она што веќе да ќе ви го кажа, копнеа да го знаат оние 25.000 луѓе што ќе го напуштат, што ќе напуштат планетата. Бидејќи кога ги знаеме тоа, може повторно да се вратиме во нивното тело и да го продолжи животот. Ова говорам толку сигурно, бидејќи целото истражување се застава на таа научна теорија за која јас говорам. Па можеме да правиме чудо, бидејќи ние сме примени и мовки на ние сме свесни за тоа. Значи, многубина од оние кои вечера ќе заминат се многу богати. Меѓу нив има милионери и милиардери. Но тие се во една состојба каде што сите пари нивни да ги дадат и на светот нема да можат да се вратат на планетата. Бидејќи не ги знаат премногу едноставните техники кои можеме на многу едноставен начин да ги научиме. Многумина од нив ги оддале целото богатство уште за неколку мига, часови, денови, месеци, години да поминат оде на планетата. Ово говорам, бидејќи истото го имам јасно чувствување, така започнувам моето прво дело на големата вистинска тајна на светот. Основна таа водечка мисла во книгата, книгата беше прифатена од една издавачка куќа во Америка, кога ја прочита еден менаџер во Пенсилванија. Читајќи ја таа мисла, се заинтересирал за книгата и книгата беше издадена. Иначе тешко е да се продаде на американскиот пазар. На 200 издавачки куќи да дадеш, ако не си познат автор, не е американците, не се напакјат на тоа да издадат книги. Значи, во водичката мисла, во книгата, дали по неколку денови ги отвори в очите, зашто се врати, па беше толку убаво. Измоштеността не ми дозволуваше да помрда на тој малиот прст. Дека сонцето зовеше од мене, мојата десна страна си биле сите пари на светот и ги имам утрешни, ако не можам да го купам. Ова сите го помислуваат во овој момент што заминуваат од оваа планета. Секој е свесен на крајот животот. Дека сите пари на светот да ги има утрешен ден, нема да може да. Секој е свесен дека во животот целосно психофизичко исполнување, значи целта, крајната цел на човечкиот живот е целосно психофизичко исполнување. Во возвишена е цел кога го смислуваме не само нашиот живот, туку и животот на нашите најмни, на нашите сакани, на нашиот народ. И во последните мигови откриваме што е најскрапоценен во универзумот. Ние самите. Нема просто процент. И во тие мигови осознаваме и жалиме само за една работа, што не сме надали љубовта на другите, на оние кои ги сакаме, кои ги почитуваме, кои ги љубиме, што може би никогаш не сме им кажали да те сакаме, те љубиме. Во моите дела теоријата е заснована секогаш раз природни науки, односно се подпира раз податоци до кои дошле врвни научни умови во нивните лаборатории и сето тоа го запишале во нивните трудови. Единствено не се сетиле како сето тоа да го објаснат со народен јазик, за да може да го разбере обичниот човек и да го примени сето тоа во својот обичен живот. Ќе ви говорам на многу едноставен начин, за да може да разберете. Значи, ема како што рекол св. Апостол Павле, кога дошло во Македонија, по-добро е да кажам 5 разбирливи зборови, отколку 1000 неразбирливи. Ти говориме за повеќе теми, поточно за она што е најбитно, со она што ние можеме да добиеме се што ќе посакаме, а што е научно покриено и докажано. Значи, ќе говориме за мозокот, кој живее секојаш во сегашно време, тоа ми тоа ќе го запишам.
ќе говориме за она што е контролен систем во нашата подсвет за пепелите, ќе говориме за водата што се случува со вибрацијата во нашето тело, и ќе говориме за фотоните, за програмирање на фотоните. Треба да научиме да го живееме животот како луѓе и да и по тоа се разликуваме од целиот животински свет. Даден ли е најдемократското право во универзумот да креираме свесно со правилна комбинација на мисли само нас по целиот животински свет. Во тоа е нашата мок. Мок која можеме на многу едноставен начин да ја научиме. Значи, свесно будните луѓе знаат што сакаат од животот. Тие го бараат тој го добиваат. Несвестните луѓе талкаат во животот. Тоа е исто како да чекат, да чекате автобус на автобуска станица, на улица на автобуска станица, каде што никогаш не поминуваат автобуси. 90% од луѓето на семината топка чекаат автобус на место каде што не проаѓаат автобуси. Тоа е најлошото нешто што може човек да го направи, да го живее животот заспат, несвестно. А имаме моќ да го правиме сето тоа свестно, значи да креираме нашата иднина онака како што ние сакаме, како ние што ќе замислиме. Во тоа е целата наша моќ. За време на зачнувањето се изливаат 200 до 300 милиони сперматозоиди. Само еден се отлодува, редко два. Значи 200 до 300 милиона е колко цела Америка или Русија, колко една земја, да речеме голема. Тоа значи дека не сте случаен на оваа планета. Секој од вас е победил. Секој од вас ја победил Америка или Русија. Тоа значи дека не смеете несвестно да го живеете животот. Морате да знаете што сакате од животот. Кога знаете што сакате од животот, вие секогаш ќе го добиете тоа. Вие младите сте не најважни, слушате и немој да зборите како на час. Добро? Сите сте осмоделенци. Значи, внимателно слушате. Секој, оној кој дошел на оваа планета, се роди како капетан на својот брод. Никогаш не имате да дозволувате да патувате на вашиот брод како слеп патник. Земете ги сега бележниците да запишете една реченица. Два дена во мојот живот се најважни. Два дена во мојот живот се најважни. Ден там, кога се родив. И денес кога дознам зашто. Најголемата истина на овој свет е будењето. Да бидеш свесен и да го живееш живот. Контролата врз умот е единствената само контрола која можам да ја постигнам. Денес кога го научиш тоа, знам дека вистина ќе изгубам многу несреќи и тешки моменти. Денес кога го научиш на живот, вистина ќе изгубам многу несреќи и тешки моменти. Наспроти тоа, ќе добијам се што ќе посакам од живот. Единственото право од целиот животински свет ми е дадено мене. Може да ги менувам свесно моите мисли, може да ги менувам свесно моите мисли, отфрлајќи ги негативните, а мислејќи на љубов, мир, задоволство, милосрдие, радост, среќа. Бидејќи овие мисли ми го лекуваат духот и телото. Си ветувам од денес се промени.
че говорим за мислите за мозъкът. Мозъкът е най-комплексната структура в организма. 100 милиарди клетки повързани с 25-30 милиарди синапси, връзки между себе, в които са съдържани милиарди протеински молекули. Само в една клетка има можност да се съберат 5 най-големи енциклопедии, да речем на металите. Може да замислите от 100 милиарди. Значи даден ли е капацитет на нашия мозък за повече от 5, 10 и 20 живота? Значи ограничувания нема. Блокираме, кога ставаме лоши и негативни мисли, исто като компютър, без потреба. Това значи, дека всекой на своите рамене го носи най-съобщеният биокомпютър по индивидуум, кои има неограничени можности. Медицината все още в целост не може да открие што се все се случило в мозъка. И още много дълго нема да може да открие. Това значи, дека ние имаме огромна мозък. Преку она што го размислуваме, да можеме да креираме и да създаваме все што ќе посакаме на нашите животи. Значи, мозокот размислува во слихи. И вие не можете да го собрете тоа. Тоа е еден непрекинат процес. Сега, за пример, да ви кажа, не размислувајте на розов слон, често пати го кажа. Пред сите вас изригува розов слон. Не можеш да го смениш. На било што да кажа, не размислувај на риба, не размислувај на куче, на жаба. Значи, ние размислуваме во слих и се она што сме го меморирали во нашиот ум, е содржано во некоја клетка како слика и само една буква да кажа И или А, вие гледате како слика во вашиот ум. Додека јас се го говорам, вие водите тијало во вашиот ум. Значи, вие говорите сами со себе, што е еден нормален процес. Додека јас говорам, секој 4 секунди, тие слики, мисли, се префрлаат на нешто друго и повторно се враќате на темата. Додека јас говорам, одреден збор, ако ви задржи, ви се задржи вниманието на одреден збор, вие може да одредите на друга тема и повторно се враќате. Значи, така е програмиран мозокот да секој 4 секунди тој се рестартира, се исклучува со нешто што му е него потребно. Доколку свесно, значи тоа е несвесно размислување од наша страна, доколку свесно задржите одредена мисла, вниманието го задржите свесно одредена мисла, повеќе од 13 до 16 секунди, тогаш започнува поврзување во вашиот мозок на оние клетки што ви кажат со синапсите, со врски, и започнува едно креативно јавно. Ви доваѓаат повеќе идеи кои се надополнуваат и градат една огнена желба во зависност од тоа што вие размислувате. Значи тоа е поврзување на истоводни клетки кои се причина за создавање на точно одредена последица. Се што сте постигнале во животот, се што сте денес, вие сте го добиле на тој начин. Задржувајќи во вашето внимание на одреден настан, работа, случка или било што. Значи, на одреден запис, медицината вели енка. А се што сте добиле и се што сте денес сте го добиле по основ на две емоции, по основ на љубов и страх. Често пати, кога сте се исплашили од него, сте создале слики. Колку подолго ги задржувате слихите, толку повеќе го повикувате тоа, го креирате. Значи, ние имаме мок да ги материализираме да работите во зависност од нашиот мислен процес. Толку за тоа говорам во моите тело. Ако е тоа така, а науката потврдува дека е така, тоа значи дека ние сме креатори на нашите животи. Судбина, сама по себе не постои. Значи, вие може да пишувате и мината, како што вие сакате, всушност и до денеска сте го правеле тоа, но не свесно. А овде сте да ве научам тоа да го правите свесно. Да добивате се што ќе посакате во живота. Во зависност од тоа како ќе го програмирате вашиот мозок. Дадена ви ова демократско право, само вам, само нам, на сите луѓе на планета, свесно да можем да го креираме нашиот живот. Интересно е за мозокот што тој проширен со нова идеја никогаш не може да се врати во првобитна состојба.
Токму и затоа овие деца се овде на училиште. Токму и затоа ние се образуваме. Овде на училиште, значи ние учиме слики. Тие сега учат слики. За да ви го докажам на едностран начин. Ке ви прашам, кој знае каде е изгубениот континент Лемурија? Дигнете рака, ке ви мога. Кој знае никој каде е изгубениот континент Лемурија? Славица не знаеш. Е, значи има неки. Останатите ја немате сликата. Вие не знаете каде е. И сега вие барате. А многу едноставно науѓате кога ќе ви кажам Африка. Ви издигува карта или глобус, така е дечина. И ја гледате Африка. Ако ви кажам Америка, истото се случува. Ако ви кажам Австралија, значи веднаш ви издигува слика на глобус или карта и ја гледате. Но не можете да видите Лемурија. Сега како ќе ви кажам, вие не можете повеќе да се пратите. До крајот на живот, дури да забравите каде информацијата ќе седи по подсвеста. И вие секој ќе знаете. Значи Лемурија се наоѓа во Индискиот океан кај денешните Малдиви. И сега кој ја прашам, дигнете рака, кои знаете каде Лемурија, сите ќе дигнете. Ајде сега кажете ми, кој не знае сега искрено, дигнете, кој не знае каде е Лемурија во Индискиот океан? Ајде, дечиња. Значи, е, девојчето дига рака, значи, девојчето не знае каде е Индискиот океан или Малдиви. Не разбирате? Значи, сега ќе доде таа сенка, кој ќе најде на глобус и веќе ќе има таа информација. Веќе не може да се врати назад. Тоа е исто како мало дете му даваш чоколадо, тоа го осознава во вкусот и тоа ти бара чоколадо. Тој веќе знае што е чоколада, а дали се тоа се остава љубов, чувства и така натаму, и тој не може веќе да се врати назад. За се е така, значи запомнете, најбитно, мозокот живее во сегашно време, за него нема минато и иднина. Тој прошире со нова информација и никогаш повторно не може да се врати во првобитна состојба. Најважното од сето ова е, дека, повторно ќе кажам, секогаш да знаете, за мозокот не постои минато и не постои иднина. Тој живее само во сегашниот миг. Но ние тоа не го почитуваме. Ние треба да гледаме што прави мозокот и ние што истото го правиме. Сега додека јас говорам, скоро сите се концентрирани на ова што говорам. Ако не ми е интересно, некој ќе размислува на нешто друго, или на иднината, или на минатото. Значи тој живее заспан живот. Секогаш трудете се да го живеете мигот. Овие течиња што дојдат на училиште. Значи, доволно е само да го слушаат професорот што кажува. Секогаш да биде сконцентрирани на часот. Професорот кажува скоро се што ќе треба да повторат кога ќе ги испитуваат. И тие ќе го повторат тоа. Но многумина од нив дојдат на училиште, а не се сумнат тука. И затоа се слаби ученици. Истото се случува и со нас во животот. Затоа сме слаби ученици во нашиот живот и не се снаоѓаме да патуваме ни за океанот, да плуваме ни за океанот на животот. Но гумина се дават во океанот на животот. Некој во лоша врска, во несреќа, во финансии, затоа што живее за спа живот. Секој треба да биде свесен по мигот. Да ги меморира информација и да знае што се сакал живот. Кога се знае што се сакал живот, тогаш се оди напред со сите сили. Значи, мозокот е една целина која е составена од свес и подсвес. Ние користиме 5% од мозокот, 5 до 7 кажува науката, јас го имам земено 5% за кој едноставно да може да обсервират како информација, како слика. Останатите 95% се подсвес, реактивно. Што значи ова? Ова значи е како? Вие сега ми слушате мене, но многу информација од вашите 5 сетива се меморираат негде во подсвеста, во некој файл, во некоја клетка од оние 100 милиарди што ги спомнат. И тие информации одат, сега ќе се изненадите колко информации одат во моментот дека вие мене ме слушате. Значи, 1 милион информации се меморираат. Кои се тие информации? Сега дека јас говорам, вие не го приметувавте ова што ти ви го кажа.
Значи, ако ве врати некој под хипноза 30 години од овој момент, да ве врати во овој миг и да ве праша, се она што вие не сте го приметувале свесно се, ако меморирате, каква е температурата во просторијата, каква е светлината, дали има и други звуци, дали си имал физиолошки потреби, дали те стегале чепите од делото, кај се топираш. Значи, сите 5 секунди на информациите, секоја секунда се меморираат во некоја клетка, одат во некој файл како во компјутер. И тие во цело се меморираат. Но не е само тоа, додека јас говорам, го меморирате и мојот текст, и ја го меморирате она што вие го водите како дијалог. Сега вие размислувате сите да не можете го соберете. Некој се размислува колку го говори, некој се размислува може би. Не требаше да дојде, може требаше да дојде на друго место или не е битно. Значи, се она вие што го мислите е како една непрекината врска лента, како змија која се јавила од пачката и тоа постојано се запишува на лентата на меморија. Интересно е што е меморирано и меморирани се вашите чувства, емоции, што се ги чувствувате. И кога некој ќе ве врати под хипноза, ако ви поставува прашање за се ова што ви кажа, вие во целост ги имате тие информации. Зошто е тоа така? Природно дека мозокот се регенерира и нашето тело. Милиони клетки умираат сега во веја зборам кај мене и кај вас и се создаваат мозок. Истото се случува во мозок. Значи клетките се поврзани со синапси, со врски помеѓу себе. Кога една клетка одумира, ако овие информации вечерва што ви кажат ги имате од овој сотир во една клетка и таа одумира, таа во оригинал 100% во целост ги дава на соседната клетка. 100%. Без грешка. Таа не може да погреши. Значи ги копира, пејс копи и само ги предава. Тие останува, ако таа одумира, таа ги предава на соседната клетка. И вие ги имате овие информации до крајот на живот. Тоа значи дека мозокот меморира од вашето раѓање до овој момент се меморира, од овој момент до вашата смрт се ќе меморира. Тоа е огромно искуство. Значи ние се подпираме на тоа искуство. Тоа значи дека подсвеста е безгрешна. Никогаш не може да погреши, бидејќи целото искуство кое ние го имаме, кога се образуваме, кога учиме, кога имаме тешки моменти, искушенија, болка во животот, значи ние го учиме и оди во подсвеста и подсвеста нас кога што дава информации како ние да ги решиме нашите проблеми. Значи и подсвеста е, јас се нарекувам на моите дела, супер интелигентен идиот. 95%. Тој секогаш е покорен на свеста. Значи оние 5% сега што ги се активни, се него врховен командант. И подсвеста никогаш не си влегува во полемика и не прашува зашто ти тоа го мислиш. Пример. Јас сакам да бидам среќен. Веднаш информацијата од свеста, значи поминува во подсвеста, подсвеста бара информации зошто да бидеш среќен. Ти наоѓа роден ден, изглед, било што, за да ти го докаже твоето верување. Можеш да кажеш јас сум среќен, повторно ќе бара, или зошто сум јас среќен, повторно ќе бара. Тоа значи дека свеста размислува со зборот зошто, а подсвеста како да го реализира вашето верување. И таа ќе се спушти, ќе се впушти во потрага да пронеде информации. Ако сега вие помислите зошто сте среќен, зошто сум среќен, значи оди и во некоја клетка ги бара информациите и вие ги гледате како слики. Вашиот роден ден, вашиот љубен, љубена, било што ви се случило во живот. И вие одеднаш ја менувате вибрацијата во вашето тело и вие сте среќни. Ако само после една секунда си го поставите диаметрално спротивното прашање, јас сум несреќен или зошто сум несреќен, подсвеста не е интересира зошто вие тоа го барате од неа. Таа веднаш ќе се пушти по потреба и повторно во тие 100 милиарди клетки ќе побара информација зашто сте несреќни. Кога некој ве обезбеди, ве наведе, ве повреди или не се случила некоја несреќа со веќајка, не е видно. Значи, веднаш се пушта во потрага да го докаже вашето верување. И вие повторно сте несреќни. Тоа значи дека со подсвеста не смее никој да се поигрува. Секое поигрување со подсвеста е плаќање на висока цена. Да запишеме за подсвеста, потреки и украшувања. Подсвеста
е супер интелигентен идиот, кој никогаш не греши. Процесът е супер интелигентен идиот, кој никогаш не греши. Можеме да изважаме целиот свет, но никогаш не е. Бидејќи таа комеморира сето оно што го слушаме, говориме и мислиме. Подсвестно, непрекинато работи, за да го докаже секој верување во кој го верувала свеста. Свеста ја интересира. Свеста ја интересира. Сега со големи букви ќе запише. Зошто? И сега нормално ќе продолжувате. А под свеста? И повторно со големи букви. Како? Продолжувате нормално, значи како се големи букви, продолжувате нормално, да го докаже верувањето. Тоа е моќта на еден совршен систем, што функционира безпрекорно. Значи тоа е моќта на еден совршен систем, што функционира безпрекорно. Систем, што е застрашувачки прецизен, но и рационален, но и ирационален, кој што денес научи да го користам свесно. Сите мои копнежи желби започнувам да ги остварувам. Ова значи дека подсвеста верува во се она што те поверува подсвеста. И како што ви кажам, да повторувам, запомнете. Никогаш не води полемика со свеста. Но многу е важно да се знае кога тоа се вметнува. Како вие да ја изпрограмирате. Тоа е целта на ова предавање, а на крајот, значи тоа ќе ви го обезнам. На кој начин ќе ги остварувате вашите желби и копнежи и веќе од утре ќе добивате се што ќе посакате. Со многу едноставно програмирање. Со афирмации, кои ги вметнувате на заспивање и на будење. Значи, ништо не е бело или црно во нашите животи. Тако го прави нашиот мисловен процес. Во зависност од тоа дали ги гледаме работите од жабја или од птичја перспектива. Жабата кога гледа од пуна, гледа само еден отвор. И там мисли дека тоа е целиот свет. Но птицата гледа многу повеќе. А ние бидејќи имаме свест, доволно е само на еден медиум да видиме колка е нашата моќ да се прошетнеме универзумот. Милиони светлосни години тока што може да добре најмокне телескоп и да ги видиме сите оние звезди, сите оние супернови кои експлодираат, галаксии, чуда за кои не може да ги види ни жабата, ни орел. Само ние затоа што ние имаме само таа моќ. Значи, кога верувате дека сте успешни, креирате такви околности кои ќе ви докажува вашата подсвеста. Ако мислите дека сте успешни, подсвеста ќе ви докажува и ќе бидете успешни. Ако верувате дека сте неуспешни, истото ќе ви се случи. Затоа ви кажете повторно верувам, никогаш не би да си поигрувате со подсвеста. Подсвесно можеме да предизвикуваме и големи проблеми на нашите најсрдни. Мајките имаат најголема моќ да предизвикаат проблем на нивните деца. Често да ви го кажам, тоа не е благодарно, но ја не морам да го кажам, значи мајката може и да го убие своето дете несвесно. Така вчера, да. Вчера?
вчера една жена фърли дете от трасата. Това е свестно. Това е има психичко проектуване. Това е свестно. Значи, много майки, сега не съм да инициирам нещо, се извинувам, ако някога се пронеде в това, да знаете, що и да се случи във вашите животи, вие сте го направили несвестно. Грех би било, ако после ако направите това. Що би ни дало? Нека ти се случи она, що ти мисли жената, да не ти се случи майката. Защо е това така? Кога майката се плаши, значи един татко дори на друг континент, майката е в Европа, таткото е в Австралия, му купува мотор и ой го покажа на скайп, но му види татко какво мотор му купи. Ова веднъж започнала да мисли към детето, ке погине, вдихи моторът е пръс. Колко повече се плаши, тая мани слики в своето. Започва да прави образуване на истородни клетки, кои се причина за създаване на точно отредена последица. И сега тази мисля да ги погине детето. Колко повече се плаши от това, толкова повече го привлекува и се явува и кажува дека не си не си погинал. Значи тая несвестно губива своето дете. Никогаш не бите да се плаши. Срамот нищо добро не може да понесе във вашия живот. Затова и Светото Писмо вели, оно ще се изплаши, това ми дойде. Постои само 8% реален страх. Реален страх, ако аз сега тръгнам от и няма да мога да скала, ќе паднам и ќе скръшам много. И реален страх, ако сега се посипам със сонната и селина, знам дека това делува лошо, ако поминам на царено, истото се случва. Значи само 8% е реален страх. Се останатото е фобия, која ние я замислуваме. Во зависност на каква фобия мислиме, такви мисли създаваме, и тоа го креираме во нашите животи и потоа не се случуваат милиони глупости кои ние не ги сакаме. И сега се запрашува некој вели, зошто Господе ова ми се случува, зошто ова ми го правиш? Господ ништо не ти прави. Господ ти го дал най-демократското право во универзумот. Што се твоите мисли, тоа си ти. Бити што сакаш. Значи нам, луѓето, свестните битија ни е дадено най-демократското право. Бити што сакаш. Што се твоите мисли? Затоа многу внимавайте што размислувате. Основна ова, Карл Јунг, основоположникот на психологијата, рекол: се додека несвесното не го направиме свесно, тоа ќе раководи со нашиот живот, а ние ќе го нарекуваме судбина. Тоа значи дека судбина не постои. Ние несвесно ја правиме едината и потоа се чудиме зошто ни се случува несреќи и неубави моменти во животот. Целта на ова предавање свесно е во користите ума, а тоа може да се направи со едно предавање од 2 часа, по 2 часа. И потоа, никогаш во животот да не ме видите и да не прочитате моје дело, вие веќе правите програма и вие во користите тоа. Значи премногу едноставно. Тоа значи дека ние, нашиот народ, можеме да го научиме на нешто кое може да го користи на едноставен начин, а со тоа да ја промениме колективната свест и можеме да се приближиме кон најмоќните земји, да ја ставиме Македонија на пиедесталот на најмоќните земји. Не мораме да работиме за 200, за 300 евра, можеме да взимаме многу поголеми плати од она што го взимаме. Исто тоа што ви говорам да направи јапонците по Втората светска војна, тие променија колективната свест. Во Јапонија нема ресурси, никакви ни минерали, тие нема ни околку метална руда, а се изводи си на метални производи најмногу во свет. Тие увезуваат еден тон да речеме, железо. За 1000 долари го извезуваат за 100.000, за милиони, за повеќе. Значи, промена на колективната свест. Тие ги учат нивните деца дека ние сме сиромашна земја и ние мораме да работиме. А нас не учеа и ние ги учиме нашите деца дека ние сме средно развиена земја. То тоа е разликата. Тој знае дека мора да работи. И работа како што работа по 17 часа. Значи се е во нашите мисловни процеси, се е во мисли. Ке ви молам сега на нова страница запишете за мисли. Мислата има огромно влијание врз телото. Предизвикувајќи
Всички прави какво електрониката. Кога ще се чите на живата материя, се променуват. Значи, кога частичките на живата материя се променуват от позитивни до негативни и обратно. Приятните емоции предизвикуват лачене на химически съединения, които стимулират клетките към производство на енергия. Спротивно на ним, негативните емоции по телото, произведуват щетни материи и отрови. Аналоги на отровите от змията. Значи слични на отровите от змията. Се лачат. Сулфоцианити. Значи сите функции во организмот, сите функции во организмот ослабуваат како резултат на континуирано влијание на депресивна состојба на умот. Кога постојано имаме депресивни мисли, значи енергијата опада. Затоа не бева некој вие како во депресија нема енергија за себе. Зошто е тоа така? Бидејќи тој вади слики кои му предизвикуваат негативни чувства и буквално го супира процесот, хемискиот процес на создавање на енергија со кој се хранат клетките. Многу чудно нешто се случува кај нас луѓето. Ние имаме околу 100.000 слики. Значи, да не ги решаме оно што ви кажа 1 милион информации на 24 часа, сега зборуваме за мисли. Дневно имаме 100.000 мисли, од кои само 20% се позитивни, останатите се негативни. Зошто е тоа така? Поради нашето его и сујето. Затоа што гледаме кај комшијата дали е позелена тревата или дали има хубаво возило. Она што е нашата внатрешност, тоа ние го гледаме и го прецепираме на двојаше. Затоа и Херман Хесе вели, кај другите го приметуваме само она што е во нас самите. Она што не е во нас самите, ние не го приметуваме. Основ на ова ќе ви кажам еден едноставен пример. Живеат 4 монаси во еден манастир и даваше легуваат да спијат. Еден од монасите станува, излегува и тропнал за вратата, се погубиле сите тројци и тој тргнал кон селото. Првиот монаш што го видел, рекол, овој оти во селото да прави блуд со некоја мона. Вториот рекол, си помисли. Овој оди да краде во селото. А третиот гледајќи го рекол, овој брат колко е возлюбен кон Бога, оди да се моли во мир со Бога. За него, за нас и за целото човештво. Кој од тие бил истинскиот монах? Значи, секој од нас го гледа оно што е нашата внатрешност. Тој што краде, гледајќи другите се краде. Тој што прави прелива, гледајќи другите го прават. Тој што е возлюбен кон Бога, ќе го гледа тоа. И ние го приметуваме само оно што е во нас самите. Оно што ние ќе го вметнеме во нашиот мисловен процес. Ние сме се оно што е после јас сум. Размислете што последните денови сте размислувале дека сте. Јас сум умен, ќе бидеш умен, процесот не е интересиран. Јас сум среќен, ќе бидеш среќен. Јас сум не среќен, ќе бидеш. Јас сум здрав, ќе бидеш здрав. Ќе појде
Значи, јас сум болен, ќе бидеш болен, ќе појде некој на лекар. Има еден случај многу интересен за... Значи, во едно дело, е вели една госпоѓа, ќе го изакеј, вели оди на лекар. Контролува, рутинска да направи и кога оди да ги земе резултатите, вели каза, госпоѓа, ви имате карцином. Она вели, не е можно, да не дадат време што да дознам. Една друга госпоѓа, значи, оди со карцином и велат резултатите ни се фантастични, они ги помешали резултатите. И ги дават резултатите дека е болна на жената која е здрава, а во жената која е здрава ги дават на болната. Тоа е сугестија. Што се случува во мисловниот процес? Ова што била здрава поради сугестијата и верувала на докторката, која ја прифатила информацијата и со автосугестија започнала да се плаши и гледала како таа, телото нејзино се разболува како таа умира. И таа го предизвикала тоа. Она жена што била здрава, што била болна, била толку средна, што таа оздравела. Како се случил тој процес? Значи, со автосугестија, кога и кажало дека е здрава, таа од толку многу средна, почнала да биде, значи, презадоволна од она што го кажале и лизината срцева железа, тимусот, почнува да произведува те клетки, тие те клетки напаѓаат абнормалните клетки, ги уништуваат, и вршат регенерација со огромна брзина. Спротивно на тоа, онаа која се исплашила и прихватила тоа, таа сугестија, започнала автосугестија кај болна, поступирала процесот на тимусот со те клетки и таа наистина се разболува. Оди на лекар ова, замислите се, сега е интересен случај, оди на контрола и една или друга, и велат на господа, ние наистина се извинуваме, ви дадовме погрешен резултат. И кажуваат на здравата жена која веќе е болна од карцином. А истото го кажуваат и на болната. Велат, извинете, ама навистина сгреши како ви дадат на резултат од една здрава жена. Што мислите, што се случи? Болната здрава, здравата повторно ќе враќа болеста во своето тело. Замислете колку е опасен мозок. Тој не знае за шега. Затоа сте вешава тука, немојте никогаш да си играте со подсвеста. Значи, подсвеста не знае си игра, ова е вистинни случаи. Јас сеќавам се кога изборам за тоа, што тоа е еден совршен систем кој функционира без прекор. Систем кој е застрашувачки прецизен и никогаш не знае да греши. Но е ирационален, кој ние можеме да научим да го користиме рационално, значи свесно. Затоа сте овде. Немојте, не случайно ни ум кажат се века свесното не, несвесното не го направи, несвесно тоа ќе раководи со нашиот живот и кога нарекуваме судија. Немојте мозокот да ве користи вас, вие користите во него. Нас не е дадена таа мој да можеме да му правиме плацебо на нашиот мозок, да се играме, да му наметнуваме слики, да се шалиме со него како сакаме во позитивна смисла зборам шалиме. Затоа што тој живе во сегашно време. И да си во најтешка депресија или некој кој познавате кој е во најтешка депресија, кажете му да се запише 3, 5, 10 настани кога бил среќен. Тој само, со самото читање на тие настани, тој ги гледа настаните. Гледајќи ги тие слики кои се во некоја клетка, тој ги доживува истите настани како кога ги доживеа. И веднаш тимусната клетка почиња да лачи те клетки и се случува нешто многу интересно со пептидите. Значи, врз овој систем имаме сега уште еден совршен систем, контрола на контрола, за кој сега ќе ви говорам. Значи, ова е совршен систем за кој ние немаме моќ да го имаме. Ако има некој создател, планет, креатор, црквата го нарекува Господ Бог, не можеме да разбереме колкава е неговата интелигенција, значи супер интелигентен ум. Се направи толку прецизно, што не може никогаш да погреши во пресметките. Значи, се во нашето тело е направено толку прецизно со една едноставна реченица. Дадено е најдемократското право, што се твоите мисли, тоа си биди што сакаш. Ти го давам правото да размислуваш што сакаш, а по основ на тоа ти ке креираш свој живот.
Значи, ние несвесно некој се убиваме не само другите и нашето тело. Во зависност од тоа што размислуваме. Секоја на болка што ви доја во животот. Значи, е болка од погрешна мисла. Болката е погрешна мисла во мисловниот процес. Очекување. Што ви болело во животот? Кога очекувате? Очекувате унапредување на работа, не ви дават, го дават на некој колега. Очекувате да ве сакат сопругот, ама тој не знае да каже ве сакат. Очекувате да сакат децата, децата не ви прашуваат како сте мама, како сте тато, не ги интересира, пораснаат. Значи, во физичкиот свет на оваа планета, бидејќи имаме свест, нас не болат очекувањата. Никогаш не очекувајте. Никогаш не очекувајте. Немајте да креирате нешто негативно. Бидејќи во простор на оваа планета, позитивна и негативна енергија сама по себе не постои. Значи, енергијата како што мозок живе во сегашно време, енергијата е исто праволинијски, постои само енергија. Во зависност од тоа дали мислиш на негативни мисли, креираш негативна енергија, и ако мислиш на позитивни мисли, креираш позитивна енергија. Тоа значи дека креираш ниска вибрација и висока вибрација. Во зависност од она што ти го ставаш во твојот ум. Значи, на оваа планета не постои позитивна и негативна енергија сама по себе. Како што дјавол не постои. Видел некој дјавол? Е сега, спортивно прашање, ке реши некој што е атеист, ке реши, па не видел никој ни Бог. Да, научниците сакаат да допрат тешти, дали да, тоа постои, никој не може да допре Бог. Но многу работи кажуваат на тоа, кажуваат со прст дека постои некоја супер интелигенција која искрирава се во совршенство. 5000 причини пронајдов што ги пишува во вистината за вечноста кој потврдува дека таму негде во универзумот постои некоја супер интелигенција за која ние не сме свесни. Немаме можна поимање да го разбереме. Со само самиот процес на технологија, ние се приближуваме кон неговите мисли, како тој го создал свет. Има фасцинантни откритија сега, мала дегресија. Значи, сега пронајдов клетката запис на старохеврејски. Она што почнува светото писмо. Значи, јас сум создател на универзумот, јас сум создал тебе. Замислите, во секоја клетка сега, научниците открија метални молекули. Вела тоа се како предаватели и приемници со универзумот. Значи, ние контактираме со некоја универзална интелигенција, но ние не сме свести. Бидејќи сме на многу ниско ниво на поимање. Тоа е како на децата. Сега да им кажуваме што е турбина и сега да им објаснуваме што е турбина. Или на деца од градинка, уште полошо. Тоа значи да се во своја време, со развој на технологија на овој динамичен живот, значи се приближуваме кон мислите на тој создател, креатор. Од сето ова заклучате дека мислата е само причина. Се останато е последица. Се што ви се случило во вашето живот, се случило поради вашето размислување. Никогаш не може животот да обвинувате некого. Се она што сте денес е вашето предходно размислување, вашите мисли. Се она што видите од денес натаму, исто се вашите мисли. Ако го промените мисловниот процес, значи, правите нешто што е многу интересно. Ја менувате самата свест, ја менувате вашата вибрација и вашите чувства. Како тоа се случува? Значи, се случува на многу едноставен начин, бидејќи ние имаме, како што ви кажа, контрола вас контрола. Мозок живе во сегашно време, подсвесни ги абсорбира сите информации, не знае за грешка, ние размислуваме во слики, толку мокно размислуваме во слики, што погледнете сега. Ако ви кажам лимон, чувствувате ли лимон во вашето тело? Чувствувате ли лимон? Еве, почнуваат луѓето да подготнуваат, не можете да го соопшти во процес. Значи, ти излегува слика од лимон и жлездите автоматски, бидејќи веќе имате запис во главата на лимон, жлездите започнуваат, еве, не, несвесно, јас милион пати сум го повторил, не може. Пробајте дома да видите кај не може. Три пати да помислиш. Еве тука е да излезе. Значи три пати да помислиш на лимон и жлезите почнуваат да лачат. Значи тоа е запис енграм.
едно куче кога го ранат, направат много изтражување, значи го звонат звонче и го дават храна. Го звонат неколку дена, една недела. И потоа го звонат и го дават храна. Жлезите му лечат, плачат исто како да има храна. И тоа е бара храната му лаша жлезите. Значи дури и оние кои инстинктивно размислуваат, кои немаат мисловен процес, што се случува на едно уште по-ниско ниво, на може би левел 1, риби во аквариумот, тие што имате риби, пробајте. Ставете во аквариумот на средина едно стакло, нормално да нема флеки, и рибите сега, како идат, ќе се удираат во стаклото. И тие прават запис, го боли, се удира, го боли. Извадете во стаклото по неколку дена, ќе видите дека рибите доаѓаат, ќе што било стаклото и се враќаат назад. Енгра. Запис во мисловниот процес, независно, замислете, ако тој го има, тој запис кај што инстинктивно го прави тоа, што се случува кај нас. Но, ние имаме предност, ние можеме да го избришеме тој енграм, тој запис. И како? На едноставен начин, се го напиша во книгите. Значи, сега ќе ви... Сега ќе ви обясним токму за тоа. Значи, кога некој, а после ќе поставувате прашање, кога некој ви обезличил, ви нападил, ви повредил, ви удрил шамар, ви злоби намер, ви вземал пари, ви нападил, не е видно. Ние правиме запис и од тој момент започнуваме да го омразиме, да имаме гнев, омразата на него. На секој 2-3-5 минути или 1 час или 1 ден помислуваме на тој човек. Значи ние трошиме огромна енергија. Со самото тоа што ние имаме гнев по него, кога имаш гнев, кога имаш омраз, железите во телото лачат суфоцианити. Тоа се отрови што преискам да спомнам аналоги на отровите на змијата. Сте помитили некој шкаку на текочи на густата и да вземете чаша вода, дори не можете да работнете водата, жлукате па ја плукате водата. Значи тоа се отрови. Змијата има кесичка каде што ги складира, слични отрови има каде што ги складира, но ние немаме отрови, тие се, немаме кесичка. Значи тие се распространуваат суфоцианитите из целото тело и доаѓаат до сите клетки. Ние го трудиме нашето тело. Зошто? Зошто мразиме некој. Ние треба да го избришеме тој енграм, бидејќи имаме свест, да го избришеме тој запис. Спротивно ти е ментално. Зошто ќе го мразиш? Не мораш да го сакаш, но не го мисли. Значи, начинот е многу едноставен. Легнуваш, го замислуваш и му вериш. Оди во мир, одиш во мир и не останеш во мир. Значи, во сега што бе. Благодарам за мира што ми додава. Само еднаш простуваш и никогаш нема потреба повеќе да простиш. Веќе по 3-4 секунди ти доаѓа истиот човек на ум. И ти само му велиш мир со тебе. Значи не му даваш да се запише како слика, како информација во некоја клетка. Значи блокада му правиш. Па ти доаѓа по една минута, повторно кажеш мир со тебе, па по 5 минути. Па по еден час, па по месец дена ти текало повторно, само мир со тебе. Нема потреба на подсвеста да ја повторуваш истата молитва. Само еден збор, мир со тебе. Значи нема дозволуваш да се запиши во твојата меморија. И ќе се случи после 6 месеци, година, дена, да вие воопшто не ви текнува на тој човек. Исто како кога ви боли запад. И одеш не ви текнува как беше горе, доле, тројка, четворка. Значи истиот процес го бришеш записот. Како што се запишете, си избришале запис за кога ме болел некој за толку јако ме болел и тоа ви создава запис. Зошто е ова така, како запис, како игра, оно што се случува кај риба, исто кај слон. Сте видели слонот со колку тенок ланец е на ногата, слоновите. Како мали ги врзуваат со ланец и тој кога ја мрда ногата, му прави рами и тоа го боли. Тоа прави запис во неговиот ум, кога ќе порасне му става толку тенко ланче, што тој само еднаш дупи ќе го скине ланче. Но тој запис, него, му прави проблем да тој воопшто не помисли да утре појава. Тоа е така затоа што подсвеста прави заштита. Ако некојаш си имал проблем, она сака да те заштити за да обстанеш. Значи, поради нашиот обстанок, подсвеста ги прави тие записи. Некој тук го шамар и сега прави запис. Затоа што може да си имал болка, болката поминава, но повредата на егото, зашто ти го идрил, ти прави запис, сега ти имаш гнев и омраза. Тоа е многу опасна работа.
Тоа е како да носиш распрата на прелеши на својот грб, со него легнуваш, со него стануваш, дури одиш на забави, на прослави, ти не одиш на прослава, кога ти размишлаш на прослава за некој што го мразиш. Значи, некој ние во животот повеќе време трошат за некого што го мразат, отколку за некого што го сакаат. Многу опасна работа, тоа што создаваат отрови во своето тело и тоа што рискуваат болест. Имам случаи кај што некој господи, значи се случува за нешто се замразила со некој човек. По 3 години се случува една операција. Продолжува да го мрази. Во моментот на операција си рекла, ајде ти му проста. Продолжува да го мрази. По 3-4 години повторна операција. По 5-6 години повторна операција. Се до моментот и сега дори е била, имаме ли проблем со некој што да се прости. Да, нека се брат ми се замери, се ми взема, не остави така. Велам, се да ја го мразите, брат, ќе имате проблем и на крај ќе завршите онаму каде што не треба. Значи, испротивно, диаметрално треба да го засакате или да се ослободите од тоа. Колку повеќе некој мразиш, толку повеќе го трошиш времето на изгледниот процес и креираш многу лоши отрови во собственото тело. Многу опасна работа која скоро сите луѓе ја прават. Немаш потреба да мразиш некој. Тој може би не размислува за тебе, зашто да трошиш енергија за него. А сето ова што го говорам сега, го слуша некој во нашето тело, во сегашно време. Тоа се пети, се вика пети, кои ги користат истите рецептори на другата во клетката. Кога мислиш на нешто, кога имаш гнев за него, значи имаме хипоталамус, кој вибрира и тој произведува хемикалија. Во зависност од каква хемикалија, имаш хемикалија за гнев и тој произведува хемикалија и ја испушта во крвотокот и тоа се создаваат пептиди. И тие пептиди се распространуваат из целото тело и се закачуваат на клетката. И таа е рецептор, на тој рецептор, истиот рецептор што го користи другата и ти прави зависност од тој гнев. И ти ја бара истата храна, ти го мразиш брат и ти постојано размислуваш како уште повеќе да го мразиш. И создаваш се повеќе и повеќе пептиди. Што се пептиди? Пептидите ќе ги споредам со белите крвни клетки, леукоцитите. Значи, наравно, бели крвни клетки. Белите крвни клетки, кога ќе се инфицира телото, го препознаваат непријателот. Што до инфекција, оди информацијата во мозокот, мозокот наредува да се множат белите крвни клетки. И тие веднаш го напаѓаат непријателот за да го уништат. Значи, тоа е како војска, војници. Го уништуваат, се создава природа, народно кажано, гној, се прочиствува тоа и се е ОК. На сличен начин функционира пептидите, но се премногу различни, само во една работа. Пептидите реагираат, тие се, значи, јас ги нарекувам чопра, ги нарекувам интелигентни клетки, но бидејќи по консултација со многу професори и доктори, не можем да ги наречеме клетки, тие се интелигентни молекули. Имам филм, еден, потоа ќе ви кажам, ќе ви изгледирам, значи ќе видите на YouTube што прават пептидите и сеќе ви биде јасно од ова предавање. Значи пептиди ќе пишете, ниче ги мозги, после ќе запишете, не пишувате сега. Значи пептидите се интелигентни молекули кои живеат до сегашно време и го слушаат се оно што ние го размислуваме. Но спротивно на белите крвни клетки кои го познават непријателот, овие не прават разлика измеѓу пријателот и непријателот. Тие подеднакво реагираат и на добри мисли, и на лоши мисли. Затоа би велам, види што сакаш, што се твоите мисли, тоа си ти и таква вибрација ти извикуваш. Значи, многу интересна работа. Замислете од тој креатор, колку бил совршен. Ти направил его, суета, ти создал, значи, мозок кој живе во сегашно време, ти создал подсвест и контролата с контрола ти направил пептид. И ти можеш да го изражеш целиот свет, ама не можеш система во себе. Могил. Много могил. Нема манипулација. Ти можеш да бидеш што сакаш. И прв човек, не на държава, премиер или председател, ни на светот да бидеш. И сите ги лажеш. А на себе не можеш да се лажеш. Страшно совршен систем, кој функционира безпрекорно и непознава грешиш. Зато, внимавајте. Значи, пептидите, како што ви кажа, се интелигентни молекули кои живеат во сегашно време.
го слушаат се она што ние го размислуваме. Во зависност од тоа што ние го размислуваме, информациите одат во хипоталамусот, создаваат таква химикалија и такви пептиди создаваат. Пептиди на среќа, пептиди на тага, пептиди на гнев. Пушење цигари, ве сега ќе ви кажам, пушачите да ви кажам какви пептиди имаме. Колку цигарше се запали, а? И се чекате да... Кога ќе прехине овој пауз? Сега ќе спомнам неколку пати да излегуваат слики за цигарата, она колку е задоволство тубава. Знаете сега кој ве малтретира? Не јас, вашите пептиди. И тие се апелат, запали, запали. Разбирате, гледајќи ги слики во сегашно време поради мозокот, што живеја во сегашно време, вие не можете да извлажате мозокот. Јас кога кажувам пушите цигара, ема ви излегува слика, зашто тој живеја во сегашно време. Не можете да извлажате пептидите, одма реагира хипоталамус, значи хемикалија ги испушта во системот. Одма рецепторите да доклетат и одма се нежувам, секоја зборвам, ти се пуши цигара. Ајде, кога човек да ќе прекине. Значи, тоа е, ние сме робови, на почетокот сме, значи, господари на она што го мислиме, а потоа стануваме робови на нашите зависности. Сето моментот, додека не станеш свесен за ова што јас говорам, дека ти имаш пептиди, дека ти е дадено најголемото право да ги уништиш тие пептиди за цигари, за дрога, за алкохол, значи, и затоа сега го говори оно што го мисли, поради пептидите, коцка рот, само мисли на коцка, оно што пие, ке дойде дома и ви поставате сопче, ви бъде да ви кажа, това ова ни го кондура не се става. Ти даде да знае, да даде шакичка, пептидите, но веја, оба ракет, брати, ке случи, около кухи, около шупа, само ракичка да го даде. Така е со себе живот. Значи, што е твоята врана, најдешо, какво са твоите пептиди, тоа ти го бараш. Всушност го бара твојата внатрешна си ти така зрачиш. Да запишеме. Много се важни запишувања, верувај. Значи, јас го одбрав вашето град, втопа, дојам тука, имам много повиси од много градове. Значи, верувајте од срце, дојам, бидејќи сте патриотски град, бидејќи сте дали много за Македонија. И затоа е знаш кога не јас имам. Да сте ми живи здрава. Значи, човекот, единственото существо кое на наједноставен начин се самопрограмира. Човекот е единственото существо кое на наједноставен начин се самопрограмира. Под влијание на она што дозволува да влезе преку неговите сетила и она зашто одбира да размисли. Пептидите се посредници, молекули која слушаат секоја наша мисла и се подчинуваат целосно во сегашно време. За нив секоја мисла е сегашност која постои. На какви мисли се насочуваме, такви пептиди создаваме. На какви мисли се насочуваме, такви пептиди создаваме. А тие потоа ги бараат истите мисли, и ви создават зависност. А тие потоа ги бараат истите мисли и ви создават зависност. Тие имаат моќ да се множат и да влијаат на нашите очекувања. Ке бидете фасцинирани од оно што ќе видите на YouTube, мој предлог, асистентката му да го преведе тоа, иначе Билјан е
дипломиран новинар, там е повеки годин асистент. Значи на YouTube запишете, ќе побарате пептиди, значи на YouTube пептиди предлог од Ниче Димовски. Или само Ниче Димовски напишете и најдете пептидите. Значи пептиди предлог од Ниче Димовски. Тоа е за гревот и омраза. Тоа е за гревот и омраза. Тоа е за се. Значи, е, сега само 2-3 минути да изпоредам. Може? Зашо? Да кажем еден пример. Да, кажем. Ева. Значи, за постари особи кои сега се покојни. Да. Може би директорот го познава Томислав Дреновски. Директор беше на Политекс пример. Имаше сопруга од Ниш. Лилијана Дреновска предаваше англиски. Е, сега, Томислав. Беше човек, значи што, ете, имаше многу мани, или како да речам, се замислуваше, пушеше, се коткаше, пиеше, имаше, значи, доста друга. А жена беше премногу добра. Значи дојде на Огниш, овде предаваше англиски и вака викаше: Томе, Томе, се можам да ти простам и ти простувам, простувам, ама ако умрам пред тебе и за гробот нема да ти заборавам, ова што ми го правиш. И сега се случува жената на 60 години, се има пензија, по една година починува. Да, програмирајте, само програмирајте. Да. И сега, што се случува? Значи, и смртта може да се спетува. Значи, таа кажува дека во гроб, и во гробот нема да му прости. Значи, толку беше гневна и омразена. На крај со него што се случува? По 2-3 години се свестува, значи, што ја направил на жената и починува. Добива карцином на бели дробови и значи, се е сугестија, јас ја сугестија на што ја кажа. А што што да не се случува такви работи? Без потреба. Значи, не може се само програмирани, да знае. Значи, како и за ова е целта на предавањето. Значи, ќе повторам, многу пати повторам, мозок живе во сегашно време. Процесот не знае за грешки. Таа не знае за грешки, таа никој не може да се за грешки. Сето тоа, на сето тоа има контролен систем кој се пептиди, кој пак прават контрола во системот да не може ништо да помине една мисла без тие да направат контрола. На сето тоа реагира допаминот, кога се среќа. Значи, допаминот се влачи во хипоталамусот, допаминот се влачи и користи истите рецептори што ги користи и другата. Допамин сте почувствувале сите кога сте заљубени, како да не газиш по земја, кога си среќен. Иноваторите, научниците, кога си фокусиран на нешто и целата енергија е таму. Значи, кога имаш некоја креативна мисла и правиш креативно јадко, се создава огнена желба во тебе и со таа огнена желба, значи, рушиш се пред себе. Тоа е тој допамин. Во зависност од тоа кај си се фокусирал, Никола Тесла го прашал, му рекле, никогаш не се оженити, во едно интервју го прашува. Вели, да, за зошто, вели, па постојат два типа на мажи. Мажи кои се женат и кои енергијата ја црпат. Значи, жените и ја дават на жените и мажи кои се фокусираат на наука. Тој, исто како да бил најсреќен човек на планетата и да имал најубавата жена и најпаметната, зашто тој толку фокусиран на науката, што тој постојано влачел допамин и затоа Никола Тесла се уште не е објаснал тоа како може по неколку часа само да спие. Тој се пробал да ја курамчу, курамчу, поради допаминот, кога ви влачи телото допамин, значи кога се она што во вашиот мисловен процес го слуша клетките, пептидите, мозок, се влачи допамин и тогаш ви упомен за потребна храна, одмор, се она што во нормален живот повеќе било трошено и спиење, редови работи. Значи, допаминот е природен наркотик. Најмогната дрога која може да ја произведе човечкиот мозок. Ги имаш читање моите дела? Или што се пострилка? Нещо. Пострилка е економиста. А, добро, браво. Имаш читање каква литература, те пратам цело време, значи ги знаеш работи. Значи, неколку луѓе ги знаете во цело работите и многу ми е драго.
Значи, допоминот е запомнете најмокнјата дрога која може човешкото тело да произведе. Кога оние кои се другираат би го знаеле тоа, тие нема потреба користа дрога. Ти се фокусираш на одредена работа со многу љубов и почине мозокот да произведува допомин. Секогаш кога сте успеале во нешто, сте биле многу, кога сте биле многу сигурни, сте успеале во нешто, тоа е затоа што мозокот, хипоталамусот произвел допамин и вие сте решили тоа да го остварите. Кога знаеме што сакаме, доволно е само први чекот да го направиме и го добиеме тоа. Еден монах од Египет, еден манастир, кој бил во врвот на планината, започнал да се движи и дошол во подножието еден друг манастир, му рекле, монасите му таа че, му рекле, не можеш да стигнеш горе, бидејќи има виулица и многу снег, никој не може да стигне. Тој им одговори. Значи, јас веќе сум таму. Тој толку бил сигурен. Значи, кога си сигурен во нешто, веќе 50% од работата е завршена. Бидете сигурни во она што го сакате. И универзумот ќе ви го даде. Кога нешто сакаш, или сакаш, или не сакаш. Немај да стоиш на раскрсница, зашто подсвеста, ако не дадеш точна информација, таа не може да ја препознае и ја доведувате до пунило, потоа ќе ви кажам, значи, со афирмација. Значи, не си играте со подсвеста. Или сакаш, или не сакаш, не денес, да сакам, утре не да сакам, па топло, ватно, црно, бело. Ја доведуваш, доведуваш во завтора подсвеста. За се така, може и во љубовта, и за работа, за било што спорт, наука, мора да знаете што сакате. Кога знаете што сакате, ќе го добиете во целост, потполно во нешто го сакате. Сега замислете па што се случува, да не нам бројам по пети пат. Свест, подсвест, пептиди, допамин. А замислете, сето тоа влијае на нешто кај што во секунда ја менува вашата вибрација. Ние имаме аура на 5 метри. И така зрачи. Некој ќе влезе некој во просторија и видиш, е човек колку е позитивен. Некој ќе влезе некој видиш колку е негативен. А уста не отворил. Сега точно знам, од вас си можам сега анализ да напишам кој што размислува и кој како мисли со какви предходни чувства било од вас. Зашто вие така зрачи? Секој зрачи она што е. Поради неговата вибрација на водата, ние сме 80-85% вода. Бидејќи целиот овој систем што ја го кажат, ги слушат нашите мисли. Водата реагира на тоа. Водата има меморија. Науката го докажува се тоа. Емото, еден јапонски научник, го потроши целиот живот истражување на тоа. Погледнете за водата што кажуваат Руската академија и научниците. Појдете за водата на YouTube, ќе бидете шокирани и пишете само емото. Слушнаш и појдете кај нас, пишете... Да, има неколку видео од емото, може и енергијата на водата. Да, видео од емото, може да пишете, значи... Видеото за водата? Да, да. Енергијата на водата... Значи, експеримент со овис, предлог од Ниче Димовски. Исто, одете на Ниче Димовски, ќе видите што се случува со водата. Нема ли се дело на YouTube? Да, на YouTube. Да, одите, ќе видите и ќе бидете шокирани. Тоа значи дека целиот овој систем контролен реагира на него водата на она што мислите и ти не можеш да го да погрешиш. Ете, сега замислете тој креатор што направи. Совршенство. Совршенство. Слежам секогаш кога ова зборам. Не можам да верувам колку моќ има таа супер интелигенција. Ти да направиш такво совршенство. Човек да направиш, кај што има контролен систем, вас контролен систем. И на крај доаѓа до водата. И водата, значи, чувствува сите емоции и ствара таква вибрација. Секоја молекула на водата има вибрација. Науката вели не може да се измери вибрацијата на молекулата, предпоставката. Значи, некој бева 2000 вибрации во секунда има водата. Значи, од влегувањето на нашето тело, до излегувањето, водата се програмира во зависност од тоа што мислиме. Зошто взимате светена вода? Затоа што одите во црква попот кога пее со многу блажена со љубов во прајто. Веднаш ја програмира, замислете и водата која е пред него, кога ја пее Господе, премни Боже, кој си на Неговото. И водата програмира, зашто со љубов ќе испраќа тие информации. Значи, емото прави многу интересен експеримент. Пишува
убиец, да речем. И го става во тегла Орис, пишува убиец. Го става во иста тегла Орис, любов. И става неутрално. За 10 дена, она што е убиец, под црно Орис, иста тегла, исти Орис, исто затворено се. Само надпис. Во она тегла, што испати информација любов, Орис стои како истиот ден кога е ставен. Во она тегла, што ништо не испати информација, што не стегла, таа нормално тегла се распаѓа Орис. Замислите, кукава ноги. Сето тоа ние го правиме на нашето тело, со секоја мисла. Значи, водата, петилите, се она рекава е непогрешна. Водата ги презима тие информации и вибрира така. И вие вибрирате на истиот начин. Много моќа, со која нема и време. Водата е единствената материја во универзумот која спротивно реагира на топло и мирално и има во три агрегатни состојби. И единствената материја на која флуидот и расте. Ако ова е песок, да речеме замислете пустина, и сипам сега една кофа вода доле, овде, флуидот на водата ќе се качи и долу. Значи, самиот флуид на водата расте. Значи, водата е најдоброто нешто кое меморира се во зависност од тоа какви мисли испраќа. Ако сум јас, Господ Бог, ја би се градил во водата и ги би имал сите информации. Или вие кога би бил. Значи, да одиме до там, да размислуваме. Значи, замислете, во водата одат сите информации и не можеш да изгледаш. Много можна нешто. И не е се ово. После ово постои нешто друго. Значи, то сега зборевме за креирање во индивидуалната свест. Значи, ние можеме да креираме нашата иднина. Судбина сама не постои. Но ние можеме, имаме моќи да ја креираме иднината во колективната свест. Во една држава и на една планета. Зошто е па тоа така? Затоа што постојат фотони кои дојдат од Сонцето, кои па примаат информација во зависност од нашата ДНК. Во секоја наша крвна клетка имате фотон, во секој атом имате фотон. Тоа е генератор на движењето на магнетното поле. И во секоја клетка имате, значи, фотон. Што јадеме ние? Јадеме храна која е создадена со фотосинтеза. Колку повеќе јадете зеленчуки и овошје, толку сте поздрави. Значи, телото бара фотон. Го има и во месото и во други работи, бидејќи животното јаде треба. Ти јадеш на многу помалце. Значи, фотоните доаѓаат од Сонцето. Фотоните исто така се програмираат поради моќите на мислите кои ние ги имаме. Ќе ви кажам за еден експеримент, значи го прави рускиот научник Владимир Капанин, експерт за квантна биологија при Институтот за биохемиска физика и открива кукав е моќта на мислите кога тие свесно се насочуваат кон одредена замислена цел со визуализација и имагинација. Значи, фотоните се частички на светлината и се составен материјално универзум. Ако нема фотони, кои ние не ги гледаме, нема да постои целиот универзум. Основата на атомот е фотон. Основата на клетката е фотон. Много интересно, на сега ќе чуете што се случува секој фотон. Исто како петилите и тие се програмираат. Значи, тој што прави? Земја на една вакуумна цевка, стаклена, и ја затвора, во неја има фотони, кои доаѓаат од Сонцето. Тие фотони прскаат на цевката. Тој ги гледа со електронски микроскоп, што е нормално, но утешно. Тие прскаат на вакуумна цевката и тој взима ДНК материјал. Може и тој да било што ги ја става во вакуумна цевката. Фотоните се подредуваат како војници, како во нанотехнологијата им ги руба. Тоа значи дека при тие примили информација, интелигенција од нашата ДНК, што е поинтересно од ДНК понатом, тој ја добави ДНК материјалот од цепка. И што мислите, што се случува? Тие остануваат да ми руба, тие примили програма. Много моќно. Значи, ние не сме ни свесни што ние можеме да правиме.
со нас, со околината, со нашата држава, со нашата планета, со универзум. Значи, дадено ни е едно демократско право, дел од она што креаторот го има и всушност. И како тој не создал може би нас, ако го има, ако има, значи тој мора да ги даде истите карактеристики што ние ги имаме. Значи ние имаме љубов, среќа, емпатија. Значи тој ги има истите карактеристики, но е многу поголем од нас од нас. Значи ни дава најдемократско право да креираме ние како сакаме. Од моментот кога ќе го осознаеме тоа, моите дела се всушност на тоа, секој да се освести да проба на многу едноставен начин, а програмирањето се прави премногу лесно. Наскоро се уште за кратко, знаете како се задржува, може би многу, ама верувам дека. Значи, овој експеримент е наречен квантумски ефект. Научниците не можеле да веруваат дека е тоа толку моќно. Со малце тунка или ДНК, материјал ДНК, ти да можеш да ги програмираш фотоните. Тоа значи, ка ние имаме по-огромна моќ да правиме програмирање по колективната свест. Слушна си тоа го користат многу медиуми и така натам. Тоа е многу нормално. Значи, во светот постои, се знае. Значи, во основа, ние сме составени од органи, од кива, од молекули и атоми. Тоа значи и ние во основа сме енергија, која многу лесно може да се програмира поради она што се ви го кажа предходно. Задолжава потврда дека сме енергија, замислете, значи и еден атом, во кој е генератор е фотонот, и електроните се вртат околу јадрото. Значи, седум елементи, меѓу кои кварковите, кваркови, неутрони и протони. Значи, има и кванти честички понатаму. Науката гледаше дека има, значи, електрони, неутрони и протони, но кога влегов под лавото со електронски микроскоп, открија дека има кваркови, неутрони, протони, кванти честички кои се програмираат и кои можат во исто време да бидат на две места. Ние физички не можеме да бидеме на две места, но фотоните, но квантите честички може да бидат една квантна честичка на две места, значи ти гледаш на две места. Значи ти имаш големо многу да можеш да ги правиш програма. Кога ќе се загледаш во неја, таа застанува, замислете колкава е нашата моќ. Дори со електронски микроскоп, значи таа мирува. Енергија. Значи се во основа енергија. И што се случува во атомот? Значи атомот е 99,9999 енергија, а 0,00001 материја. За да ви биде после којто ќе ви објасна, тоа е како еден стадион во кој ќе ставите во средината зрно ориз и околу тоа зрно ориз се вртат електроните. Се останатото е празен простор. Што значи да ние сме празен простор? Бидејќи сме составени од атоми, но ние сме видени, се случува нешто чудно. А во основа сме енергија која многу лесно може да се програмира. Поради сето ова ние имаме аура која зрачи. Во зависност од тоа како зрачи, ние тоа го предаваме на луѓето. Кога ќе ти влезе некој во просторија, значи ти чувствуваш виш колку ми антипатичен, негативен. Тој ти влегува во твојата аура, во твојот 5 метра и тоа ја поблизу од 5 метра и ти одеднаш тој устана, отвори ти осеќаш дека е негативен. Неговата ниска вибрација е толку негативна што ти ја ремети твојата. Значи ти влегува во системот и ти го чувствуваш. Потоа може би по месец дена ќе дојде човекот и одеднаш ќе шире колко е фин, колко е позитивен, како има погрешна мислење. Не, тој ја променил само вибрацијата. Тоа што може би бил онерасположен, има гнев, омраза и така зрачен. За една ноќ може човек да се програмира од позитивен во негативен. Само ли имаш далеш и кажеш утре мојот најсликен ден. Се будиш на събрали и кажеш ова е мојот најсликен ден. И ставаш нова вибрација. Со таа вибрација го будкаш цел ден. Фантастично нешто. Значи, многу важно да знаете дека секој ден треба да се пие литар и пол до 2 литра вода. Кога пиете вода, секојаш изразувате благодарност. Благодарам Господе за водата што ми е даде. Водата е прекрасна. Немајте во тие моменти да имате гнев и омраза.
никогаш не можете да се мурате да јадете и да пиете на маса со луѓе што имаат гнев, што се карат, што се расправаат. Значи, тие алонуваат молекуларната структура на водата, вибрација, и тие јадеш таа храна и вода и потоа стануваш и ти тако. Потоа ти треба чистење на твојот организам. Гледаш дека ти се распава, се кара на јаде и стани, после јаде си го мир. Ти дава вода некој негативен. Водата што ти ја дава е отров. Затоа што вибрацијата е така. Ќе го гледате емото се на мене, влекувам таму. Значи гледате го емото на YouTube и секи ви стане јасно. Значи колкому ќе ви стане јасно и многу работи ќе го видат во целост јасно. Значи одиме со простувањето, може да го запишемо. Простувањето е мијење на душата. Простувањето е мијење на душата. Се што никогаш ве повредило, веќе не постои. Се што никогаш ве повредило, веќе не постои во времето, освен во вашата виртуелна стварност. Освен во вашата виртуелна стварност. Тоа го буди сеќавањето и го туе умот. Тоа го буди сеќавањето и го туе умот. Кој ви принудува на страдање. Тоа го буди сеќавањето и го туе умот кој ви принудува на страдање и болка. Со простувањето си ја купуваш среќата, мирот и слободата. Простувањето е најсебична работа. Најсебична? Да. Или турката ме прашува, дека имаш си решено, дека најсебична. Секи видите зашто е најсебична. Значи, простувањето, три пати ме прашува на турката. Дека ова стварно е така? Да не имаш грешка? Не, е така. Простувањето е најсебична работа. Бидејќи, тоа го правиш само за себе и својата душа. Простувањето е најсебична работа, бидејќи тоа го правиш само за себе и својата душа. Убавината на простувањето ќе ја почувствува. Убавината на простувањето ќе ја почувствува. Само оној кој храбро и човечки ќе прости. Не може, ако не може да прости, ќе се и му се случува, ако му трошит работа. Не кажа, нема. Значи, затоа го велам и затоа го напишам во моите дела. Тоа е најсебична работа. Ти го простуваш, не можеш да дадеш кај него да мараш кожа. Го простуваш, го пишеш како игра, запис. Ти предложуваш да живееш прекрасно во живота. Значи, мора да се прости. Продолжуваме. Во животот. Внесуваме смисла. Само ако се посветиме на љубовта кон другите. Во животот внесуваме смисла само ако се посветиме на љубовта кон другите. Во спротивно. Колку и да сте убедени дека работите нешто многу важно, ќе се чувствувате полупразно. Тоа чувство го предизвикува недостатокот на емоционална енергија во умот. Тоа чувство го предизвикува недостатокот на емоционална енергија во умот. Ако немате емоционална енергија, значи ако немате љубов, имате проблем. Недостатокот на љубов ви прави сите проблеми во живот. Сите купнеја за љубов. Значи и секој може да го покориш со љубов.
Значи ние на сто не може да одолеем на любовта. Най-опасното оружие в универзумът е любовта. Колко некои да те мрази и да забори се и се, защото ти ме спрекеш любов и казвам любов и спрекеш. Той ке види, ке не види. Ганди виде, бил тръшили направи на шаните. Ке го тепа, ке седне, не го тепа. Той ги предали, накрай направи независна държа. Е, това е любов. Значи много опасна работа. Запомнете най-опасната оружие в универзумът е любовта. Ние на сто не може да одолеем на любовта. Значи, за да се има любов, мора най-първо да се засакаш себе си. Ако не се сакате себе си, имате сериозен проблем. Правам експерименти. Взимам жена от 120 кг, вика какво да изпълнявам. Цела живот пробувам да изпълнявам. Вих много едностално. И ти направя много програма. Вих останал. Ей! Да, да ви сега да кажа, а може да ви обясниш как да функционира? Вих ти обясням, сега вас къде го обяснам, ще ви кажа. И бидам сега, кънеш далек и повтораш афирмация, моето тело е съвършено, моето изглед е прекрасен. Вика, какво да повирвам? В момента ли към Бог е повирвал твоята свест, тя прехвали ке подсвеста, какво ще е по-славно на ше како и сега ви ясна му како. Що сакаш да ядеш, па сакам да една мула от чоколади, па све яда ми качварки, мръсна. Е, викам сега, кога ке закуша, да кажеш, моето тело е съвършено. Я съм прекрасна, я съм убава, навечена за спиване и на будене. Твоята подсвестка припит и информация, която не интересира защо ти това го бараш като свест, не интересира како да го докаже твоето верување. Дека ти си прекрасна, да си имаш съвършено тело, дека си убава. И одеднъж ти, ден, два, три, дека се програмираш, се будиш едно събрали и ти гледаш с нас и кажеш, уфи, колко се гадва. Ай ги умиштила пептидите в себе, неки пептидите не гадват. Дай ме слава. Дай ми глава, дай ми чвак и дай ми мръсна. Значи ги нема тия пептиди. Сега веки хипоталмус е създал нови пептиди. Дай ми зеленчко, дай ми лоше. Значи да, така се програмира и отеднъж има проблем. Не може да го яде, нещо да го става в уста, го плука, лоши го и е гадно. Веки подсвета сега дава нова команда. Ги убива сите пептиди. Е така помогнете им на тия около вас. А не ти ви прави диета или било што. Абе, яди колко сакаш, тоа што ти го сакаш. Но зависи от тоа што си направил програма, подсвеста ке ти кажеш што да ядеш. Затоа запишувате, ги кажете. Не е тешко, сега на крај ке ви кажете. Не да е лесно, премногу е лесно, затоа на почетокот ви реков. Овде сме сите заедно да ги поедноставам комплицираните работи, за сите заедно да ги осознаеме и да дознаеме кои сме, како да ваеме и каде одиме. Значи на крајот ке ви кажам формулите, што се премногу да станам, се ближим от крајот сега. Така е, затоа да не збориме комплекуваме, много имам. Значи моите книги се занимават на много науки. Ако само маца скршнем на патот, се збориме от чуга, да не обрехме. Една дегресия и готово. 10 минути ти дам. Значи, мора да се засакате себе си. Можеш ли да дадеш нещо, ако го немаш на себе? Може ли монахот, што мисли дека той е разбойник или дека той прави разврат, да даде любов? Не може. Значи, ние го даваме само она што е во нас себе. Она што е не е во нас себе, не може да го даде. И немајте некој да се лаже дека ако мисли дека тој не се сака, дека тој дава любов на другите. Тоа е физичка любов. Ти ќе обушиш си кога ќе те сака. Не можеш, ти тоа опреш механич. Мораш да се засакаш прво себе си, за да ги сакаш другите. Тоа не е егоизам и себична работа. Значи се почнува од... Ама вика дека сме себични, ако се сакаме себе си. Не е точно. Значи се е умот, поради кога ще го кажа до сега. Мислите. Кога ти се сакаш себе си, значи толку рефлектираш и го чувствуваат пептидите, мозокот, водата и вибрацијата ти станува така. Дори сега немаш потреба да одиш да го окушкаш твоето дете, едно чувство ни калели малко се променило. Имам еден случај, како некој да го кажа, сега мора да го кажа. Една господа ја прочитала книга, ни ме познала, ни ме знае, и изрази желба да ме види, се јави на телефон, не нашла преко некој луѓе, дојде кај ме викам, дојде само да се заговорам и кажам една работа. Дома, вели, тепка, вие прочел вашата книга и ви се смени. Вие кепаме, вика, мамо, што ти се случи, те
јас ми било ми прочитав една книга, ајде момент, те запиши ти книга, прочитав па за еден месец се смени. Ме на пред дала што се случи, стварно ти дала. Вика, ајде чита книга да видиме ке те да бави да се случи. И вика, давам твојата книга. И она чита, а во момента, значи, ова најважни дели, а што ми се случи, вика, мамо, вика, имаш една кирка и два сина, и кирка ми вика, мамо, ти беше много лоша, сега стана, отедаш много добра. Не ви вика, колко болно ми падна, вика, морам да ви кажа. Падна тешко, кирка ми, искрено ми кажа, да съм била лоша. Вели, ја прочита кирка, ја прочита деца, сините дом, и аз се смени цялата атмосфера дом. И викам, тоа е нова вибрација, тоа е много нормално. Ти имаш потреба мене да запознаеш, читаш тамо и креираш нова вибрација. Затоа што во неголемата вистинска тајна ги има сите афирмации и формули. Значи како да се само програмираш, објаснето ви е заводата. Се ова што го зборев ви објаснето, но нормално во многу попроширена форма. Сега јас накратко го кажам. Се е во нашиот мисловен процес. Се е во она што мислим. И не можеме ние тоа да го избегнеме. Мораме да се засакаме себе си, во мигот кога се засакуваме себе си, тогаш се бидува све. Само будала може да мисли дека може да промени околината. Ти не може да ги промениш тие на работа. Ако те мрази, ако ти прави гнев, завидливост, любов, ти не можеш да го промениш, ти промени се себе си. И одеднаш ќе видиш дека околината се промени. Те малтретира некоја колешка, добро трудушал, кафеце ќе пиеш, а ова мисли со ова ќе си една ти стави. И кафеце, кој купуваш по-пошува ти е за на бюро, не си го на бюро. Била ќе реши ова за бега, а ја мраза, а ова види. Но како што ви рекол, ние зло не може да одоле на љубов. Ден, два, три, одеднаш и значи ти ја менувате на езината вибрација и влегувате во система, во аурата, значи не дозволувате она да ви бија и веќе во аурата. Вие влегувате во системот со најопасното оружие. Љубов, пробајте го тоа, ќе се изненадите. И било каде, и дома, и на работа. Значи, му влегуваш во системот и он не е свесен, нека ти му правиш програмирање. Добро, намерно, много јасно. И ако сакаш и лошо намерно да му направиш, ти пак можеш ти му украдаш енергија, ќе го наутиш. И ти му одземаш енергија, он е мерува вибрацијата, бесен е цел ден. И ако ти си му шеф, тој не може тебе да ти возврати оди дома, па ја матретира жена му, децата, за да одземе енергија. Затоа што енергијата и материјата не се губат во простор. Ти украда некоја енергија, вака, ти го третира, ти одиш и не можеш да не одиш и ти го крадеш на него енергија, за да ја натопуниш својата енергија. И на концепта ќе бидеш на ниска вибрација, он со нервоза. Дали ово изректирахме веќе не знаеме нешто не. Значи, во животот не сува не смисла. Само ако се посветиме на љубовта на другите, мислам дека го изректирахме. Што е заклучокот на сето ово? Заклучокот дека ние правиме. Значи, мојот метод, мојата нова парадигма, поврзување на исторни мисли кои се причинат за создавање на точно одредена последица. Тоа значи дека ние правиме фотографско, лингвистичко, невропрограмирање. Значи, запишете го ова да го знаете. Значи, ние свесно креираме. Свесно креираме со фотографско, лингвистичко, невропрограмирање. Фотографско, лингвистичко, невропрограмирање. Значи, свесно креираме. Секоја секунда е креација со наше фотографско, лингвистичко, невропрограмирање. Што е тоа? Значи, и сега додека не слушате мене, јас верувам дека вибрацијата ви ја подигнам на сите на едно повисоко ниво, да знаете еден научник прави скал од 1 до 1000, нас не става на 207 вибрација, нормално луѓе, не става луѓе на 207. На најниска вибрација од 20 до 35 е срам и само сожалување. Немете никогаш да се срамите и да се само сожалувате. Тоа е најопасната вибрација која ги предизвикува карциномите и најопасните болести. Затоа што ја одзима енергијата, не може да се влачи хемикалија на среќа, на тимусот не може да клетки. Значи ја става на најниска вибрација. Многу по-висока е гневото, мразата и помората од само сожалувањето и срамот. Значи веќе оди на 70, на 80. Најинтересна е вибрацијата вели на 500. Тогаш еден човек може да инфицира 700 луѓе.
700.000, да, ева системската, да, 700.000 луѓе. Замислете, еден човек може да инфицира 700.000 луѓе. 700.000 луѓе да имаше овде и сега го држам тоа предавање и си тека прочитува таа вибрација. Не дека ово го говорам поради моето и суета, мислам, јас сежам за тоа што знам дека е така. Значи, еден човек ли да застане некој да ни држи предавање што ги знае, покриено со наука, многу работа, значи веднаш ти се менува самата вибрација и веднаш имаш полетност, ти создава допамин, ти го активира хипоталамусот и одеднаш почнува да лачи мозокот допамин и имаш волја, си велиш, па јас, значи, сум живеал за спрашил, некој ќе се срамат од она што го живеат, тоа ми го имаат кажано многу луѓе што отишле во пензија, вели сам ќе да ти кажам, три факултета имам, професор, академик, и ако ја прочита тоја книга, свати дека бесцелно сум го живеал човек. Како ви кава книга не ја прочитав на 20 години? Ке стане Дейвид Копперфилд. Значи, ке сите е тоа така. Ти, ако знаеш што сакаш од живот и ако имаш контрола во својот мислен процес, можеш да направиш чудо. Значи, што е фотографско и лингвистичко невропрограмирање? Вие сега го правите дека јас го на фотографско, значи гледате снимки. Им ги давате на мозокот кој живее во сегашно време, лингвистичко, водите диалог во себе, додека јас говорам, и во зависност од тоа што ќе говорите, така и се програмирате, невро, кој оди во невроните, во клетките, значи со синапсите, ги поврзува и прави креативно јадро, ако ги задржите одредена мисла подолго од 13, од 4 секунди до 13 до 16, започнувате да правите креативно јадро кој ќе направи огнена желба за одредена работа. Програмирање, значи програмирање, фотографско на петичко невропрограмирање. Околу ова само да ви кажам кој, како јас го открив, значи ова наука, ова е една нова парадигма и е научна теорија. За јас да ја докажам дека не е научна теорија, дека е наука, морам да ја напишам иднината. Ако јас ја напишам иднината, не сум пророк, не сум евангелен Нострадамус, значи мојата научна теорија станува наука. И јас докажувам дека тоа е наука и ќе отнесам целиот свет да се поклони. Не мене, не е поголем од мене, наш предок, на Александар Македонски. Јас толку имам љубов за него, истражувајќи, откривајќи, откривам дека тој користел фотографско, лингвистичко, невропрограмирање. Замислете кога немало електронски микроскоп, кога немало нешто, кога тој не знал дека може да ги програмира фотоните, петините, подсвеста, значи тој прави комплетно фотографско лингвистичко програмирање. Затоа има умот да победува 17 премеје на битката на Краник, на битката на Истина, Гавгамела. Типот прават чудо. Како ги прават тие чудо, казва само тие обица. Ки ги собере сите генерали да речат битката на Гавгамела и ки ги праша што вие мислите утре за битката. И тие ќе му кажат, тој ќе рече, ова што вие го говорите го знае и другата страна. Тој не знам дека тие со самото озвучување и мислите ги програмираат фотоните информацијата, добива и другата страна. Ама тој видел дека во време и простор неговата формула функционира. Тој не знае ништо за водата, не знае за третините. Ама тој пробувајќи од битка во битка, видел дека тоа функционира. Тој, значи, легнувал, правил, значи, слики, фотографско, лингвистичко повторување, значи правил како да ги црта сликите, ги бои и го живува сликите од редето, од настанот. И тој ги продува во иднината, во следниот ден, во матриксот. И точно тоа се случува. Видете битката, пишете Гавгамела и да видите што прави Александар. Се уште најголемите воени академии не можат да разберат како може со идентични изговоружи да го направи тоа што тој го направи. Затоа не ставени сме на пиедестало на една држава која имала цар, кој имал огромна моќ, мислеле дека самиот Господ му помагал, а всушност толку бил почистен во умот и толку бил фокусиран на фотографското лингвистичко непрограмирање, што тој правил програма што е успело да ја протегну матрицот. Видете Гавгамела, пишете Гавгамела Александар Македонски. Значи, кога го напаѓа Дари, тој оди према Дари, Дари од другата страна, и во последен момент скршнува десно. Нормално царот треба го штитат. Генералите и оние што се позади него, сите тргаат по него. Со конјот трчат десно и овие излажани од тој момент. Дари наредува да се отворат крилата.
ги отварат крилата на војската, а тој тогаш одеѓи кон ова десно крило, и на други десно од ваша страна, значи десно, во еден момент веднаш се враќа. Војската не може толку брзо да се враќа, се враќа на средина и со фалангата одира во чело, таму го пробива зидот и тој оди право кон Дари и ќе видите како го фрла копјето кон Дари, тогаш Дари почнува да бери. Замислете, 17 према 1. Фасцинантна бројка. Ја уништува. Значи, тој прави фотографско на мислишка негов програмина и каде што нема грешка. Многу мокино нешто. Истото ово, ќе ве научам да го правите ви на многу едноставен начин со афирмација. Значи, прекрај сме она што го зборам. Сите знаете што е свес, подсвес, рептили, мозок, живење во сегашно време. Сега додека јас зборам, вие сте во свесно ниво. Значи, тоа се вика бетата власно ниво, вашата свес. Вашата свес има 5% активност, моќ. Користиме 5%, а подсвеста користи 95%. Подсвеста е во мирување и во алфата власно ниво. Тие се нивелираат и ги преземаат ингеренциите една од друга во моментот кога заспивате и кога се будите. Не се менува моќта. Се уште ова има 5% и ова има 95%. Никогаш не се менува, да знаете. Немајте ги мешати тие работи. Значи, само ги преземаат ингеренциите, средства во подсвеста кога се наоѓа и бетата власно ниво. На заспивање и на будење. Тоа значи дека, кога вие заспивате, она што го повторувате и што го гледате како фотографско лимбитичко нервно програмирање, директно од свеста го препрвате во подсвеста. Ти цел ден можеш да одиш и да водиш дијалог и кажеш јас сум умав, јас сум богат, не знам што она, на крај ќе почнеш да говориш, да озвучуваш и кажеш ти под забега, луѓе. Немаш потреба. На сабајле само ќе кажеш ова е мојот среќен ден. Јас сум среќен, јас сум здрав. И директно свеста ја префрла командата во подсвеста. Значи исто кога да пишуваш на компјутер и ставаш за човек, ентер, веднеш информацијата влегува во последните мигови на заспивање и на будење. Подсвеста не смее да се помни. Не, не интересира зашто ти тоа го правиш. И да си од најтешка болест, пети стадиум на карцином, ти велиш, јас сум здрав, моето тело е совршено, благодарам Господе за здравјето што ти го дава. Што подсвеста ќе прифати информација, веднаш ти кажува што да јадеш, веднаш ти вади, значи ние имаме силници со минерали, витамини, слики, и однаш што велат среде лето жолта дуња, среде зимно дина или рубеница. Значи ти вади слики за тоа што она знае што ти недостатува на тебе. Најмоќна фармацевска фабрика во универзумот и мозокот, таа знае точно како да ги направи сите химикали за да те доведе во состојба на регенерација брза. Веднаш што активира тимусот, произведува тетради и дава ја нормалните, веднаш сите витамини што ти се потребни, ти вади слики на овошје зеленчу, за да може да ги абсорбираш, за таа да ги земе, за да го докаже твоето верување, јасно здрав. Не, не интересира зашто ти треба да бидеш здрав. Ние, воопшто да е. Тоа е на заспивање, на будење. Значи, кога ќе се разбудите наутро, моментот кога ќе се разбудите, немајте да ги отварате очите и немајте да мрдате. Што подолго го правите тоа, подолго останувате во бета и алфа на 50 со 50. Толку подолго можете да се разговарате со подсвеста и да правите магар, супер интелигентен идиот. Ја лажете како сакате. Значи, правите плацебо ефект. Значи, такво плацебо и правите, што таа никогаш нема да рече зошто. Зошто таа секогаш прашува како. Свест е интересира. Значи, вие свесно со зошто и давате информација неа и таа го извршува тоа беспрекорно, да не влезе во полемика, го извршува само засновано врз зборот како. Совршен систем кој не знае за грешка. Значи, кога се будите, не ги отварете очите, не мрдајте. Веднаш повторете афирмацијата која сакате. Утре, како за прв ден и вечерва, пробајте вечерва, за кажете си, утре е мојот најсреќен ден. Сабале, повторете 3 до 5 пати, 10 пати, не е битно, дојка не заспиете. Утре кога се пробудите,
повторете го истото. Благодарам Господа за среќниот ден. Ова е мојот најсреќен ден. Благодарам Господа за среќниот ден. Заблагодарувајте се во сегашно време, затоа што подсвеста, нели рековме, мозокот живее во сегашно време. Подсвеста го прифаќа само сегашното време. Ако кажеш, јас ќе бидам среќен, е тогаш имаш проблем. Подсвеста го разбира ќе, глаголот за идно време лажан лажеш и така натаму. Да, разбира, ке и таа нема да ви го даде, ке го пролонгира до моментот дека не го исфрлите ке. Значи, јас сум среќен, јас сум богат, јас сум слаб, јас имам совршено тело. И ти нема врска, можеш 120 кила да имаш. Ако ти ја убедиш подсвеста, подсвеста не интересира дали е црно или бело, таа мора да ја изврши твојата наредба, ги блокира целата храна што не ти треба и става во системот нови слики, како да се храниш. Таа ти прави тебе рецепт за храна, а не ти да слушаш некој што ти кажува. Ако ќе се видиш во гледало, се плашиш. Не смееш да се плашиш, значи ми кажа преска. Стравот ти прави најголемите зла. Значи стравот е рушење на онаа пирамида што јас зборувам. На цело фотографско аналитичко не ме програмира. Не, бидејќи вие сега знаете, вашиот ум е прошен со овие информации. Вас не ви е битно зошто подсвеста го прави тоа. Вас битно вие и знаете дека тоа ќе се случи и завршена е приказната. Ќе изликтирам само уште нешто, само да ми кажам. Значи, овие од прилика се надевам на 2 часа говорев, може и повеќе, не, 2,5 часа. Значи, за овие 2,5 часа да го говорев, значи, секој час умреа по 25.000 луѓе на земјината. Значи 25 и 50 илјади и 12,5 и 62 илјади луѓе умреа на планетата за овие 2,5 часа. Еден од нив можеше да биде и некој од вас. Ако тие луѓе ја знае оваа техника, ќе го дадеа целото богатство што го имаат, а веќе умреа многу милионери и милиардери. Значи вие научивте нешто ново, не можете назад. Сега вашиот мозок е проширен со нова информација. Не можете вие да се вратите назад. Дали ќе бидете задоволни или незадоволни, тоа ви е. Значи, постои една... Че дойдете на редниот пак, че ви кажа не даме. Е, така, ќе дойдете на редниот. Значи, постои една интересна анекдота. Еден од најбогатите турци биби коч пред да умре го викнал својот син и му рекол: „Еве ти два плика. Едниот ќе го отвориш дента кога ќе умра, а вториот ќе го отвориш, значи прв плик, единица и двојка, вториот ќе го отвориш откако ќе се вратиш од погреб.“ Тој почина, имал огромно богатство. И сега аманетот на татко му бил да го отвори пликот, го отвара и внатре пишува: „Сакам да ме погребеш со чорап.“ Новомуслиманскиот свет, не можеш да го погребеш со чорап и мора да биде гол. Оди од оджа на оджа во Истанбул, никој никој не го погреби. Тогаш нашо некој оджа, опикнал паричка. И овој без да видат му облекле чорап и го завиткале во чаша, ајде. Го погребал, се вратил дома. Го взема вториот плик и внатре пишува: „Синко, виде колку бе богат. На оној свет појдов само со една чорап. До денес моја, до вчера моја мислев јас, од денес мисли моја ти. И вие сега мислете моја, ја ви кажам, а сега вие мислете моја. Дали ќе живеете заспан живот или ќе го промените вашиот живот?“ По основ на ова само още една приказна. Значи еден индијанец нашол јајце од орел и го ставил под кокошки и тоа се избрал. Орлето почнало да живее со кокошки. Тие клукале и тоа клукало, тие подлетнувало и тоа подлетнувало. Но никогаш не летнало да се видне. На крајот животот погледнало на небото една голема птица. Како лете ги прашал кокошките: „Што е ова?“ Тие му рекле: „Ова е царот на небото. Орел, тоа умрело и никогаш не дознало дека тоа е неговиот брат од истото гнездо.“ Значи, така е и со нас луѓето. Истото се случува и со лава. Некоја лавица умрела
го оставило лавчето само и тоа почнало да живее во стадо со овци. Овците јаделе, паселе, треба блееле и тоа блеело. Еден ден дошол вистински лав и не можел да верува во овците дека има лав. И тој рипнал пред лавот и му рекол, што бараш ти меѓу овците? И овој рекол, дртеги, па јас сум овца. Овој му рекол, нео, ти не си овца, дојди со мене, ја ти покажам нешто. Годнеото близкото езеро и му рекол, погледни се. Кога овој си го погледнал ликот, рипнал и никогаш повеќе не се вратил во стадото. Исто е со сите нас. Прашањето е кога кој ќе ти удари шамар. Господ прво ти удира шамара, потоа бокс. Не дозволувајте да ви удари бокс. На оние 62.500 луѓе што умреа вечера, Господ им удари бокс. А јас ми удрив шамар. Е, сега ви ја размислувајте. Значи, сега ќе ме замолам една работа. Уште оваа работа. Вечера умреа 62.500 луѓе да ја разборев. Еден од нив можеше да биде секој вас. Бидејќи, ние мислиме дека само на другите им се случува тоа, а не нас. Не, се случува на сите. Сите патуваме кон тоа. Значи, правени се експерименти и ова што ќе го кажам е многу моќно. Значи, еден од нив ќе беше некој може би од вас. Многу од луѓето што вечерва заминаа, се кајат, се покајуваат затоа што имаат огромни богатства, а никогаш не го живееле животот. Значи, ние се надеваме дека ќе живееме, а никогаш не живееме. Истото и мене ми се случи, затоа јас се пробудив и сакам да го кажам тоа. Значи, јас 97-ма, кога умирав, не можев ни малиот прст да го поместам, бев врвен спортист. И тогаш сватив, сикам, жалеа ми се парите кои ги имам. Умирав на 30 години, имав солидно богатство. Имав застапништо на неколку фабрики. И ми беше криво за се она што не го направи во животот. Чи благодарение на книгите кои ги имав читано предходно, знајам дека мозокот можам да го издржам и да му направам плацебо ефект и да влијам на тимусната клетка. Се ова што ви го кажав, јас го направив во последните моменти. Најпрво почнам да размислувам на среќни моменти. Кога почнам да размислувам на среќни моменти, се случи една нова хемија во телото. Започна брза регенерација. Вториот ден направив простување. Третиот ден креација на љубов. Сите беа шокирани бидејќи на моите во Македонија, ова се случуваше во Германија, на моите во Македонија им кажале, значи, ние чекаме значи само срцето да откаже за тоа што тој значи не може да преживее, бев 7 дена во кома. И направив нешто со кое го променив, ја променив молекуларната структура и вибрацијата во моето тело и останав жив. Токму тоа ви го објаснувам на многу едноставен начин. Кога многу од овие што починаа вечера би го знаеле тоа, целото богатство би го дали. Само да останат уште неколку мигови на планетата. Тогаш се покајав за се она што не сум го направил во животот. По неколку денови кои можам да пишувам, запишав 77 работи кои не ми беа довршени, кои сакав да ги завршам. Запишав дека ќе одам да живеам со шамани, со индијанци, да осознавам многу племиња, да патувам по светот со најголемите бродови. Поминав, дека ќе поминам 100 земји, поминав 50 земји. Се она што сакав да летам со параглайдер, со етрилица, значи се она што го сакав да гњурам, се она што го сакав го направив. Во секој од вас постои копнеш и огнена желба за нешто. Сега, ќе ви оставам во мир. Во случај, вие да бевте еден од овие 62.500 луѓе, зашто ќе се кајате во животот? Зошто не сте го направили? Сигурно немаше да се кајате што повеќе време би требало да поминете пред компјутер на социјалните мрежи или во канцеларија на работа. Има работи кои ви се огне на желба, кои сакате го остварите. Земете и запишете ги желбите, јас ќе ви кажам афирмации како да ги остварите, поточно веќе ви кажам, доколку некој не знае, ќе му креирам афирмација. Земете, запишете што би сакале вие да реализирате доколку бевте на нивни места. Запишете една, две, три желби. Земете го пенкалото и запишете што сакате да остварите. Сега, немојте да оставите за дома. За дома веќе се минува вибрацијата. Во моментот, значи, замислете дека правени се експерименти. Замислете дека ќе живееш уште еден ден. Што би сакал да реализираш?
Немој да се плашиш. Значи, храбро напиши го, напиши го она по која си копнеа во живот. Немојте да се ограничувате. Ресурси постојат во универзумот. Се што ќе запишете, ќе ви биде реализирано на многу едноставен начин. Запишете се што би сакале да би се оствари во живот. Значи, немојте да се штедите. Се што сакате, немојте мисле дека тоа е големо за мене, ја не можам да го добијам. Ќе му направите, ќе направите блокада на подсвест. Та не интересира дали големо или мало. Вие само побарајте го, програмирајте ја не. Овие ваш личен бележник што не мора никој да го знае, ставете си го можеби на задната страна. Не мора да го направени се листовите така да може да ги скинете. Ќе го скинете и го ставите во вашиот паричник. Значи, запишете го во моментов она по што сте копнеиле цело живот. И немојте да мислите дали ќе се оствари или не. Јас стојам позади тоа дали ќе се оствари или не. Јас ви кажувам тоа, не вие. Значи, јас ви правам афирмација и програма за тоа да биде вистина. Може и накратко. Значи, кратко само, за да може да ви иницира, а дома ќе го допишете. Значи, само кратко, за да може да не се откажете од идејата. Не смеете да се откажете идејата. Ако монахот се откажеше да стигне до манастирот, немаше никој да стигне. Направете го првиот чекор, сега го правите првиот чекор. А што го направите првиот чекор, 50% од работата е веќе остварена. Запишете, немојте да се срамите сами од себе. Ви кажав срамот на која вибрација. Значи, запишете се што сакате. И тоа ќе се случи. Може би кратко, дома ќе дополните, само иницирајте ви. Може би со еден збор, за да ви подсети на што сте мислени. Не заборавајте дека животот ни дава подароци. Ако ние не ги земеме, тој си ги праќа назад. Универзумот секогаш ни праќа подароци. Немојте мисли дека јас случајно сум тука. И немојте мисли дека вие случајно сте тука. Секој од вас ја имал таа вибрација за да дојде да слушне ова предавање. Многу од луѓе во копнеа да дојдат тука, но ја нема таа вибрација и да дојде ќе му биде досадно. Затоа што не е на тоа ниво за да ги разбере работите, нема моќ на промење, внатрешно. Не случајно сте одбрани, значи ви праќа универзумот заради вас самите, не ради мене, а мене ме праќа заради вас. Возам 400 км да дојдам до една прав предавање и се враќам. Заради вас, не заради мене. Јас сум напишал се во книгите. Дури да не ве следнава во прошите го знаете, но ова ви е есенцијално. Значи, ова е сршта на се она. Со ова предавање, значи, кога сте ги прочитале сите мои книги, и вас не ви интересира што напишал ниче. Вие гледате дека тоа функционира во време и просто, како што функционира ка Александар Македонски. Што му е него гајле, што не знае ово дека електронскиот микроскоп ќе каже за клетката, за фотонот, за пептидите, се она што денеска ние го знаеме, тој не го знае тоа, тој видел дека неговата методологија, значи неговата парадигма функционира во време и просто. Може ли има запишено во книгите, што треба да се знае дека македонија ќе се спаси и е заштитена од него? Да, значи... Некој носно и некој е град шако. Да, во Светото Писмо пишува, може да се помогне на оној кој сака, но никогаш на оној кој не сака. Сите Свети Писма се засновани на љубов. Значи, љубов. Започнете она што го сакате, со љубов. Ово сега што го напишате, значи, напишете си афирмација, независно што е. Ке си напишете афирмација на она што сакате да го видите, ако сакате работно место. Значи, замислите го работното место и напишете: благодарам Господе за работата што ми ја дадо. Повторувајте ја на вечер и нормално наутро. Ако сакаш нова кола, замисли ја која кола, каква боја, што се случува. Кога заспиваш, замисли дека возиш, дека имаш. Ако сакаш да стан, замисли дека имаш кучерите, влегуваш во станот, го опремуваш станот. Ако сакаш некоје, девојките често ме прашуваат, дели како да најдам човекот на мојот живот. Е, тоа е интересно. Девојките раз си запишете ли момчињата карактеристики, 5-10, што сакаат да ги има момчето, да ги вградат во себе и да се доведат на фреквенција, на вибрација која сакаат да има. И
еден дечко да е на планетата, да дојде од друг континент, точно него ќе го привлече. Ти не можеш да привлечеш некој што ти немаш внатрешност како него, карактеристики. Па не можеш ти во кафана да најдеш човек што постојано седи во библиотека. Можеш и ти да појдеш во библиотека. Не можеш да најдеш некој, сакаш да е спортиста во граден, а седиш да се бајда во диско и по кафан. Епа, треба да отидеш на планина, треба да спортуваш, да прочиташ некоја книга и да направиш нешто за да се доведеш на таа вибрација и фреквенција. За се е така во живот. Било каква, значи, желба што имате, ќе направите афирмација, ќе го запишете тоа, како што ви кажам, ќе го повторувате на заспивање и ќе го повторувате кога ќе се разбудите без да мрднете, не ги отварете очите. Преку ден, само ќе си повторите успех. Благодарам Господе. Значи во себе, успех. 3, 4, 5 пати во текот на денот повторете си успех. Подсвеста разбира зашто го прави тоа, како и кога простувате, доволно да кажеш мир со тебе, она, молитвата ја знае, ти си ја уфрнал. Значи само успех, благодарам. Секогаш изразувате благодарност во сегашна време. Благодарам за стано што ми го даде. Ти го немаш стано, ама благодарам. Благодарам за прекрасното тело кое го имам. Го немаш, ама подсвеста ќе ти го даде. Значи, не постојат ограничување. Ме прашуваат, дели, а што ако ние сите добиеме она што го сакаме? Луѓе, 96% од капиталот на земјата во 1% е на луѓето. Перочи, Рокфелер, Варбух, Майер и така натаму. Значи, они манипулираат во колективната свест на принцип на фотографско-лингвистичко невропрограмирање преку медиуми, но со пари. Ние ќе го направиме тоа благодарение на нашиот цар Александар Македонски на друг начин. Ќе видите како ќе го срушиме системот. Без пари. Не е моќта во материјалното. Моќта е во едно креативно јадро, кое во нашата држава е потребно 4% на луѓе. За оној експеримент кој ја го правиме. Значи 90 луѓе. 90.000 луѓе до 100.000 луѓе. Кога ние ќе имаме таа маса на луѓе, ние веќе креираме нешто повеќе од колективната свест. И ние ја минуваме енергијата. Се повеќе и повеќе. Значи, тоа е нешто што е фасинантно, ќе говориме некогаш друг пат за тоа. Сега би ме замолил кој има прашање, поверете. Сега се извинувам вака подолго, ама верувајте. Значи, нема да се покаете за тоа што сте тука. Ако бете дома, шо ќе правите? Поверете. Да, само за тишина, значи, леко го прашање, поверете. Значи чуда и исклучуваат луѓе. Јас им кажам, луѓе, ќе правите поголеми работи од мене. Луѓе, јас потрошив 30 години за оваа методологија да ја откријам. А вас ви го давам за 7 дена да можете да го реализирате. Многу појако е од Ескалибор, од Силва метод, од било што никош да не ме сретнете, ја читате Нано Ниче, малата книга. Значи, читате оваа книга и вие правите за 7 дена. Значи, техника за креирање на позитивна енергија и квалитетен живот за само 7 дена. И вие го правите ова. Или па го правите ова што ми го предав. Значи, 30 години потрошив за нешто што ви го дадов вечера. Ви го дадов најубавиот подарок од дота на мојата душа. Кога ќе појдете дома вечера, отворете го бележникот, прочитете се што сте запишали. За да може да го повторите и само ќе направите освежување на село на што го зборам. Значи подсвеста, штом се фокусирате на тоа, подсвеста одма ќе ви врати сите информации, село на што го обрем. Доколку сака, некој може да си купи од книгите, прочитете ги книгите. Се ви објасне тоа, значи детално во нив. Ова е, значи, суштината што јас го пишам во книгите, а таму е много обширно напишано. Направите го, немајте заспан живот да живеете. Помогнете им на сите оние кои мислите дека треба да им помогнете.
секој што има вишок зелување, секој што е во депресија, секој што е болен, што има проблем, некоја болест, програмирајте го, напишете му афирмација и скинете му од ливчињата едно. Значи, јас сум здрав, благодарам Господе за здравето, ќе ви кажа како да поверувам. Абе, не ти е гајда, повторувај го ова на сабајле и навечер, ќе се изненадите. Значи, помогнете им, испратете им љубов, ќе видите каква љубов испраќате на оние околу вас, да видите колку ќе ви биде убаво во душата. Ако јас ова не го дадев на вас, на мојот македонски народ, кој ќе умерев, ќе ми беше многу болно, затоа што е премногу себишен. Јас го открив благодарение на некои информации кои дојде од универзума, дојка бе во кома. Смешно е да не го дадам. Многу е убаво. Мене ми е полна душата, затоа и дојам од Скопје, затоа и ова го правиме, за да може да го пробудиме нашиот народ. А со самото тоа да ја кажеме техниката за која јас пишу. Значи, накратко, овде е напишено што ќе се случува на глобално и локално ниво. 33 работи во Македонија што ќе се случува. Никој не може да ја знае имената. Во оваа книга правам фотографско-лингвистичко програмирање на Македонија. Сите земји да се свртат против Македонија. Нема да може против таа универсална интелигенција. Ако е Бог со нас, кој ќе е против нас? Никој не може. Ќе видите што ќе се случува наскоро во сите земји кои помислија зло на Македонија. Неќе ми е вечна слава на оние во Франција што почина гревот, но дали приметивте во 2001 што се случи со Светскиот трговски центар? Америка помисли зло на Македонија. Го пишувам тоа во книгата и ќе го прочитате каква информација стигне и каква е протумачија тие од ција кои се во четврто ниво. Не ја допирете енергијата на Македонија. Се што ќе допрете ќе ви се рефлектира на вас. Се што сакате на Македонија да направите ќе ви се врати. Сега ќе видите на други земји што ќе се случува во Европа. Секој што ќе помисли зло на Македонија, ќе се изненадите што ќе се случи. Овде е направено фотографско лингвистичко невропрограмирање. Кога ова се ќе се реализира, до сега од 33 работи 16 се има да реализирани. Никој не може да каже дека ова моја научна теорија не е наука. Како податок само ќе ви прочитам, значи што пишува го на 222 страна, што никој не може да го знае. Ни случајно не може да го знае, бидејќи книгава е пишувана во февруар 2013. Пишува. Една од тие 33 работи предвидување за Македонија, значи програмирање. Ке се открие поголема шпионска мрежа која тимски организирано работела за странските служби против татковината. Преку таа група странските разузнавачки служби сакаат да иницираат контролиран меѓуетнички инцидент, она во Куманово што беше. За среќа самите тие ќе завршат во затворите како поука за некои следни предавници доколку помислат да ја прават зло на светата земја Македонија. Нема да има војни именување граници. Ке се иницира и ќе влезе во процедурална постава во парламентот предлог закон за додолување на празно необработиво шумско и делумно обработено земјиште и така натаму. Дури предвидени се и два града кај ќе се изградат. Бев шокиран кога еден од градоначелниците ме праша што имаш за мене, кој му прочитам и му велам ќе се изградат два нови града. Значи градоначелникот Свети Никола. И велам да видиме што има за вас. Ке си гледат два нови града. Едниот ќе биде во форма на 16 краката сонце, да биде во форма на символот на вечност со 8-те крака, кои се вртат до правесна стрелката на шасовникот и го означува животот. Во едниот од градовите ќе постои огромен регионален трезан. На тој начин ќе се шири бакастата за потоа да стане силна гранка во регионот и пошироко најбогатите луѓе во светот ќе покажат огромна довера во домашниот национален банкарски систем. И тој ми вели нема да веруваш, а јас не го знаев тоа. Вели ме викна и ми кажа дека автопатот за тоа се гради. Кај мене ќе се гради нов град. Не можам вика да верувам. Вика, не можам да мрднам од ова што ми го кажеш. Вика, дај да видам кој е пишува на книгата, кој му покажа дека е во 2013. Значи, оваа книга има во библиотека. И има во електронска форма. Никој не може да извлече кога е пишува и кога е се овие информации стават. Значи, многу вака е чудно, но премногу едноставно. Значи, фотографско, лингвистичко невропрограмирање не само во индивидуалната свест, туку и во колективната свест. Да се сликаме уште останува, ви благодарам многу да сте живи и здрави.